Здраво Македонија, земја која за 50-ти на дена ќе добие нов премиер. Името му е Талат, през името Џафери, во хороскоп е одбраниот. И за одбрана, и за парламент, и за влада. И токму тој ќе го стане Ковачевскиот столчето за овој вториот со надеж да не седне на истото никогаш повеќе. Талат Џафери ја напушта председателската фотелја во собранието и се сели на Илинденска. Од 28 јануари ќе ја предводи техничката влада. Одлуката ја донело Централното председателство на ДУИ на попладневниот состанок во партиското седиште. Председателството на предлог на председателот Ахмети предложи кандидат за премиер на владата на Република Северна Македонија, кој што треба да стапи на сила согласно политичкиот договор од некаде 28 јануари, да е актуелниот председател на собранието, господинот Талат Џафери. По повод мојата номинација за наредната функција технички премиер во владата во последните 100 дена, представува особена чест за доделената доверба од партиските органи. И секако можам да кажам дека и оваа функција со должно почитување и одговорност соодветна ќе биде спроведена од моја страна. Ова е вест од вчера, 8 декември. Еден ден предходно, на 7 декември, Димитар Ковачевски го изјави ова. За техничкиот премиер рече дека се уште не станало збор со коалицијскиот партнер ДУИ за тоа кој би можел да седне на првото столче во владата, иако во јавноста се погласно се зборува дека тоа би можело да биде председателот на собранието Талат Џафери. Во однос на името на техничкиот премиер не сме разговарале. Во однос на името на техничкиот премиер не сме разговарале. Или таче лаже дека не разговарале, или навистина не го прашуваат ништо. А најверојатно е некоја комбинација од двете. Му било соопштено и предходно кој ќе биде премиерот од ДУИ. Но во јавност глумеше, само тој знае што глумеше и зошто глумеше, и зошто тврдеше дека немале разговарано со ДУИ на оваа тема. Неј се, го губиме Ковачевски како кадар, како премиер, што е придобивка самата по себе. Но во неговото столче седнува Џафери, кој вели дека и оваа функција ќе ја спроведел со одговорност и должно почитување. Ова го кажа откако им се заблагодари на партиските органи кои го номинираа. Веројатно мисли на одговорност кон тие партиски органи и почитување на партиските другари, бидејќи за особено почитување на законите, поредокот и колегите пратеници не баш може да се пофали во овие години до дека беше председател на собранието. Предлога на дневен ред со измените допани го ставам на гласање. Кој е за? Вие што се наплата и ништо си не бавате на ја. Дајте! Што го ти ја? Дајте! Излези! Тренете го Ѓорчев, одговорница, обезбедување. Обезбедување, тргнете го Ѓорчев од говорница. Што сакате правите? До мене не се доближувајте. Скандалозното однесување беше својствено за Џафери во времето кога беше пратеник и се степа со својот колега Орхан Ибрахими. 61. За дневниот ред се изјаснија 61 пратеник. Але тупите тамо се, ја ти молче, ти која ќе бедеш да збориш, тога ќе збориш со мене. Немај ти таму седи на задна клупа, е така. Нема автај со прстот и може ти биде скршен тој прст. Ајде. Кој е против? Имам служба ја овде што ме извест. Кој е против? Сите су дига. Сите су дига. Против? Очигледно против нема, оти не сака да гласат, него се собрали. Оди седи. Оди седи на свое место. Ако не си затепање, оди на свое место. Оди. Седи тука, боре. Ете, Македонија губи еден дезертер премиер, а добива нов дезертер премиер. Ако правиме споредба на двајцата, Талат Џафери има воено искуство за разлика од Ковачевски, кој пак дезертирал за да нема воено искуство. Мала си, да не речам проблем, нели, за да не е албанофобија тоа, е тоа што Талат се бореше за контрачетата во 2001 година. Но, Ковачевски се борел дома на PlayStation, што иако му дава елемент на традиција, кога е во прашање неговата неупотребливост за заштита на државата, барем не учествувал во акции за масакрирање на Македонија.
Ранители. Но, учествувал во такви акции за масакрирање на македонскиот идентитет. Многу-многу околности, но така е, драги пријатели, политичката реалност, откако добар дел од македонците реално му помогна на муртинскиот нобеловец Зоран Заев и верува дека токму тој е оној кој ќе донесе правда, слобода и еднаквост во Македонија. Е, speaking of Заевите, шути и рогати. Може би најразочарани од заминувањето на Џафери за планина, се шегувам за премиер, ќе бидат Димче и Борис од Левица Девица, кои има војничка послушност, кога е талјово прашање. Но некаде добиваш, некаде губиш. Па за мене поголема вест и воедно деградација на македонскиот парламент, државност и политика, е што на чело на парламентот ќе седне овој човек. Неофицијално на спикерското место во парламентот ќе дојде актуелниот координатор на пратеничката група на СДСМ Јован Митревски. За ова премиерот веќе разговарал со Митревски, кој во моментов е во Франција на процесот Жан Моне, и тој се согласил да го замени Џафери. Каква среќа! Митревски се согласил да го замени Џафери. Па што ќе правевме ако не се согласеше и добиевме председател на собранието на пример, кој не е против токму парламентот да изгласа декларација за Гоце Делчев во собранието. Еве што изјавуваше идниот председател на парламентот, Јово Митревски од Струга, кога беше поднесена предлог декларација во парламентот за чествување на 150 години од раѓањето на Гоце Делчев во 2022 година. Срамно е што ВМРО-ДПМНЕ се обидува ова да му го направи на македонскиот херој Гоце Делчев. Македонскиот национален херој Делчев не заслужил да биде сведен на политичка декларација. Декларацијата е политичко подметнување од страна на ВМРО-ДПМНЕ со цел да се продлабочат поделбите во македонскиот народ. Партијата, која постојано е против нашите евроинтеграции, во нивниот познат манир, по стоти пат ја промашија темата. Бранат нешто што не е нападнато и со тоа си ја покажуваат собствената несигурност и аматеризам. Таквата несигурност, таквиот аматеризам и таквиот дилетантизам нема да дозволиме да биде пренесен на граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ и Мицкоски треба да се засрамат и да ја повлечат нивната така наречена декларација. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата нема да учествува во нивниот дневнополитички театар, на кој единствена цел е да им помогне на оние центри кои не сакаат Северна Македонија да ги почне преговорите со Европската Унија. И затоа бараме декларацијата да биде повлечена. Ау, срамно било! Не заслужил Делчев политичка декларација. Тоа било политичко подметнување за да се продлабочеле поделбите. Вау! Се бранело нешто што не е нападнато, вели идниот председател на Собранието на Македонија. Односно, дека бугарите не тврдат дека Делчев бил бугарин. Веројатно тоа сака да го каже Јован Митревски од Марс. Тоа го вели Митревски и додава дека ако парламентот ја усвоеше декларацијата за Делчев, пусти Гоце, ќе попречеше на европскиот пат на Македонија. Мислам дека и Талат Џафери има повеќе почит за Гоце Делчев, кога е во прашање споредбата со Јован Митревски. И исто така мислам дека би било фино, кога ќе стане Митревски председател на Собранието, да прашаме сите вака. Еј, Јово, абе што би да бе со онаа декларација која вие ја поднесовте година и пол, откако тврдевте декларации за илинденците биле срамни и антидржавни? СДСМ ќе предложи резолуција за Илинден во Македонското собрание во вторник. Поднесена Илинденска декларација, но што има во неа се уште никој не открива. Декларацијата не е достапна на веб страницата на собранието, а ниту пратениците од СДСМ не откриваат што точно пишува во неа. Се обидовме да добиеме став или да ја добиеме самата декларација, но ниту пратеникот Дарко Каевски, кој практично денеска ја најави, ниту координаторот на пратеничката група Јован Митревски не одговорија на нашите повици и пораки. Тука е декларацијата, не се секирајте. Стои одма до записникот за изборот на Талат Џафери за председател на собранието во 2017 година. Сега новиот председател Јово Митревски ќе ја реактуелизира, бидете сигурни, и ќе има прилика да каже јавно како тоа кога ВМРО-ДПМНЕ е предлага декларација за Делчев, тоа е срамно, понижувачки и антидржавно, а кога СДСМ поднесува декларација за Илинденското востание, тоа е врвно дело, но ќе го сокриеме по фиоки и ќе си кјутиме. И кога сме на тема политички амбиции, нови функции и шизофренија, не може да го прескокнеме и овој подвиг од изминатите 7 дена.
се откажували председателот Стево Пендаровски од трката за втор мандат за шеф на државата. На прашање дали ќе се кандидира на предстојните избори, тој денеска кусо одговори не. Мислувате ли за втор председателски мандат? Не, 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 не. Председател Стево Пендаровски бил погрешно разбран кога утрово изјави дека не размислува за втор председателски мандат. Неговото не, како краток одговор, вели дека се однесувало на моменталната ситуација. Вечерва се дообјасни што сакал да каже. Прашањето на вашата колешка беше дали размислувам за втор мандат. Јас рекол дека не размислувам и право да ви кажам не знам кој нормален човек, граѓанин на нашата Македонија или политичар, најмалку, би можел во овакви траурни времења низ кои поминуваме да размислува за власт, за избори, за мандати. Изборите се до година, закажени за април и за мај, имаме доволно време после нова година. Историското не на Пендаровски траеше пократко и од историското не на Ковачевски за бугарскиот француски предлог. Само 3 часа, со што го руши предходниот личен рекорд и воеднодржавен рекорд за најбрзо променет став. Нашиот Стево 02. Не знаел кој нормален размислувал на функции во вакви траорни моменти. Епа, еве, например, самиот Пендаровски, бидејќи чувствуваше нужна потреба да се дообјасни дека се уште му е мила водно вила, или Талја Џафери, например, кој со задоволство прифати премиерска функција, и тоа е веројатно ненормален, или Јован Митревски, со кого би уживале сигурно со Пендаровски ако разговараат за Гоце Делчев. Сите овие ненормални, според зборовите на Пендаровски, ги предводи сега за сега главниот ненормален, кој исто така, замислете, размислува на функции и мандати во овие траорни, навистина траорни времиња. На парламентарните избори на 8 мај и на вториот круг на председателски избори, победник ќе бидат и председателот предложен од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, и коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, и јас повторно ќе бидам мандатар. Побарав да ги коментирате анкетите во овој момент кои што не ви се наклонат и кои што не одат во прилог на ова што го зборувате вие. Пред се околу парламентарните избори исходот од нив, дека ќе победи. Гледајте, прво има многу анкети. Меѓутоа, еве ќе ви кажам за анкети кои што беа пред вонредните локални избори минатата година во август. И во Маврово Ростош и во Тетово. Парламентарни избори не се што и локални избори во Маврово Ростош и во Тетово. Ти го прашуваш како ќе победите на избори, на што ја темелиш самодовербата. Тој ти зборува за локалните избори во Ростоше. И неизбежна беше шакламата аздрш која ја попи од новинарот и го ресетираше и го врати назад во реалноста. А таа реалност вели дека за 50-тина дена завршува неговата кратка кариера во врвната политика. И не може да се каже дека многу ќе не достига реално. Ајде уште малку од таче од минатите денови. Во извештајот на Европската комисија, например, се вели дека имало недозволено, неприфатливо влијание од надвор врз судскиот совет при промената на Весна Дамева од председателка на судскиот совет. Еве, прашајте ги во судскиот совет, јас сум председател на владата, дали некој од судскиот совет некогаш разговарал со мене? Ма не за вас, не сте само вие влада, не сте само вие извршна власт. Па тогаш има име и презиме одговорност. Добре, како тоа кај нас? Вие сте начело како на таа, па еве, на тој пирамида. Начело не разговарал со никого. Добро, ама тие под вас разговара. Дали членови на судски совет или председатели на други судски инстанци во текот на изминатиот период кажуваат дека имале притисок? Кажуваат, така? Па што не кажат од кого имале притисок? Зошто не кажат од кого имаат? Ма зошто не кажат од кого имаат притисок? Да не имаат и од генералниот секретар на вашата партија. Не знам ке прашате. Не верувам. Меѓутоа мора да прашате. Секој човек одговара за своите напрашањата кои што му се поставуваат. На алармите од правосудството дека има притисоци врз нив, премиерот, наместо да покрене истрага, вели што не кажат од кого имаат притисок. Премиере, да не имаат притисок од вашиот генерален секретар, не знам дали ќе си прашате. Секој човек одговарал на прашањата кои што му се поставуваат. Не дека тој ќе праша, туку новинарот требало да го праша неговиот генерален секретар. Дали вршел притисок врз судии и обвинители? И на тоа прашање Миле Зечевиќ сигурно ќе рече, абе да, еднаш два пати сум вршел притисок, ама така мало притисок ќе беше. А друго прашање некој е да не имате. И ние имаме, еве ова например. И од обвинителството и од судството доаѓаат изјави дека имаат притисоци. Еве, председателката на Врховен суд излезе со интервју во кое што рече дека има притисоци од политиката.
И? Епа, еве и што сега, ќе разрешиш од судскиот совет. И тоа пак по желба, мислам дека на политиката. Ма види, вие што мислите по желба на политиката. Што е трагично. Па прашајте ги во судскиот совет. Ги прашавме. И што ви кажа? Па се кријат за тајноста на постапката. Председателката на Врховен суд излезе со интервју во кое што рече дека има притисоци од политиката. И? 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 Вели и? Премиер на држава, на коментар дека председател на Врховен суд се жали дека имал притисок од политиката, вели и? Да не е притисокот од твојот генерален секретар? Не знам, прашајте го. Да не е од коалицијските партнери? Не знам, прашајте ги. Јас сум случајно овде. Не сум јас премиер на државата одговорен за целата извршна власт. Не, јас сум еден вид на аналитичар, коментатор. Планирам да си отворам свој подкаст и таму да си коментирам работи. И, човекот рече и, Врховен суд, председател, јавно се пожали и побара помош. И овој токмак вели и... Тоа е се што треба да знаете за Ковачевски, кој се надева дека ќе победи на парламентарните избори, бидејќи победил во Ростуше на локалните. Но затоа знае да се фали без основ и покритие, како во оваа прилика. Социјалдемократскиот сојуз, ако погледнете во годините на назад, споредите го тоа со една кола која што ја гледате. Тоа е кола која што ве вози во Вашингтон, каде што се депонирани подписите за членството во НАТО. Тоа е кола која што обезбеди почнување на преговорите со Европска Унија, ве води во Брисел. Тоа е кола која овозможи над 600 евра просечна плата во државата. Тоа е кола која што го реализира коридорот 8, по кој што ќе може да се вози, како што сега не може да се вози. И впрочем, тоа е кола која што вреди да се има. Од друга страна, што имате? Имате кола направена од стиропор која што никој не би ја купил. Ви благодарам. Ова беше ученикот Димитар Ковачевски од 2-3 одделение со поемата Социјалдемократскиот сојуз е кола. Како реклама, еј, СДСМ е кола која вреди да се има. Тоа е кола што кога ќе ја кажат дека судиите се жалат, дека власта им врши притисок, таа кола вели и што? Тоа е кола која не може 7 години да заврши автопат по кој на вистина се возат коли. Тоа е кола која лажеше со свечени церемонии дека ќе отвара некаква фабрика за електрични коли во Тетово. Тоа е кола која 200 милиони плати за ништо во моментов од коридорите 8 и 10. Тоа е запрежна кола. Кола која ја влечат волови. Ма не, и тоа е комплимент. Бидејќи меѓу другото, тоа е и кола која што тресе такви глупости кога се идентитетските проблеми во прашање. Што за оваа кола, споредбата со запрежна кола, која ја влечат волови, е како да ја споредиш со Ферари Тестароса. Македонскиот идентитет и култура се потврдени на европско ниво, па и дополнително со резолуции од страна на најголемите земји членки на Европската Унија. Од друга страна, ние имаме обврска за внесување во преамбулата на Уставот на други делови од народи, вклучително и бугарскиот народ, со што за прв пат ќе имаме јасно разграничување на македонскиот и бугарскиот народ, што е исто така една голема придобивка за нас. Меѓутоа, очигледно ово прашање опозицијата сака да го користи единствено за лични политички цели и да не врати назад таму каде што бевме 11 години. Знам дека мнозини од вас ја чукаат главата и се чудат што погјаволите кажа сега Ковачевски и затоа вар системот да ја пушти снимката уште еднаш. Македонскиот идентитет и култура се потврдени на европско ниво. Од друга страна, ние имаме обврска за внесување во преамбулата на Уставот на други делови од народи, вклучително и бугарскиот народ, со што за прв пат ќе имаме јасно разграничување на македонскиот и бугарскиот народ. Е, Македонио, што доживеа? Премиерна држава да ти рече дека треба да ги внесеме бугарите во Уставот, за да сме направеле разграничување меѓу нас и нив. Односно, во моментов не сме разграничени со нив. Не се знае дали сме или не сме ист народ, според Димитар Ковачевски. Тоа го вели човекот во оваа изјава. И не му е прв пат. Кој е вашиот став? Дали имаме ние заедничка историја со бугарите како што тие толкуваат? Јас не сум историчар
И тоа прашање би го оставил да го реши комисијата за историски и образовни прашања која што е формирана. Дали имаме ние заедничка историја со бугарите како што тие толкуваат? Јас не сум историчар. Јас не сум историчар. Добро чувте. На прашањето дали нашата историја, македонската историја, е онаква каква што бугарите ја толкуваат, тој одговори не сум историчар. Пред некој ден рече дека не сме разграничени со бугарите. Тоа е нашиот премиер, кој на жалбите од судиите дека власта ги притиска вели и, а кога се во прашање овие сериозно глупави тези, дека уставните измени ни биле потребни за да се разграничиме со бугарите, треба човек малку, малку да е паметен, ама едно зрно мозок да има, за да свати дека луѓето кои тврдат дека сме ист народ пред 45-та година, како што тврдат бугарите, не ги бараат уставните измени за да се разграничиме, туку напротив, црепу. Ние ме интерес и те да признаат историјата, а в същото време ние трябва да признаем реалността в момента. Да. Така че това е взаимен интерес, според мен. Ръководството на Република Северна Македония може да претендира, че изгражда модерно мултиетническо общество, когато намери сили да впише сънародниците на Гоце Делчев в своята конституция. Бих добавил аз. Езика, то е свързано. Така да. Ринче, толкова документи има, 45-та година написан на основата, на основата на западно-български диалект. Да, е северно-македонски. Променили са някои други, и граматиката малко, и други думи са вкарали от един друг съседен език, но няма значение. Сръбски. Да. Официалния език на Република Северна Македония изцяло се съобразяваме с решението на Народното събрание. България не признава техния официален език. България не признава техния официален език. Властите в Република Северна Македония най-сетне трябва да признаят, че има македонски българи, че има българско присъствие в Република Северна Македония. Не от днес, не от вчера, от векове, от 1300 години. Че има български истории. Ние имаме интерес и те да признаят историята, а в същото време ние трябва да признаем реалността в момента. Да. Така че това е взаимен интерес, според мен. И ако ова им е ясно и на малите деца, ова изјава на бугарската политика, дека тие ќе ја признаеле реалноста, дека денес ние постоиме како македонци, а ние требало да ја признаеме историјата, дека нашите дедовци, предци биле бугари, сепак, Ковачевски вели дека ќе сме направиле разграничување, дека сме посебен народ ако го смениме уставот. Ало, па тоа го сакаат тие, затоа и го бараат. Дека денес ние со политичка одлука сме одлучиле да сме различни, ама денес, а не пред 100 години. Да гледа човек и да не му се верува. Како е можно еден премиер на Македонија, нели, колата која ве вози по автопатот Охрид Кичево па се до Марс, да треска вакви глупости? И не е сам во потфатот. Му се придружија многумина. Ваквите глупости ги слушавме и пред неколку месеци. Па се стишаа малку, а сега повторно се на површина. Енеа Слављанка прва стана да ја види сала и да даде поддршка на тачка. Ако ВМРО-ДПМН се плаши од уставните измени, тоа треба јавно да го каже. Јас не се плашам. Затоа што со донесувањето на уставните измени или овој амандман кој е предложен, се гарантира и се зацврстува македонскиот идентитет. Затоа што со тој амандман ние велиме дека ги признаваме бугарите како малцинство во Република Северна Македонија, а македонскиот народ се разбира со другите, се државотворен народ на оваа држава. И тука се прави јасна разлика меѓу она што долги години беше фама или се зборуваше како една од теориите за нас и за нашата држава. Како реклама на Топшоп, исповед на задоволен корисник на, може би, колата на Ковачевски. И тука е таа арогантна самодоверба без покритие. Ако ВМРО се плашело, требало да каже, таа не се плашела, не. Таа е храбра и прво тропа глупости дека тие ке биле малцинство, а ние другите ке сме биле државотворни народи, иако во нашиот устав нема малцинства. И бугарите ке имаат ист ранг, како и сите делови од народ наведени по македонскиот. Но таа неписменост не е најстрашната, туку тезата дека со ова се правела јасна разлика во теориите за нашата држава. Кажете еден закон кој што е и круната на се, ја блокирате мината преку тие еден, уставни измени. Еден. И вие доваѓате, о, круната на се, ве молам, немојте со. Ама тоа ти е пречка да ја презгониш да. Као бугарска круна. А каква бугарска круна? Јас и вие знаеме дека везе нема. Втора работа. Ама сега не може така бугарска круна.
Тоа е европска круна. Последната пречка што македонците, албанците, турците, ромите, власите, сите жители на Македонија треба да ја прескокнат за подобар живот. Еби, и ова емисија користам да се убедиме дека тоа не е бугарска круна, бугарска пречка, ова е европска пречка. Последна која што треба да се преда, дали е фер, не е фер воопшто што се случило на Македонија. Не е фер и тоа е констатација. Најтежок пат имавме и за НАТО и за Европска унија. Меѓутоа пак ќе кажам, имаме привилегија да имаме држава. Имаме шанса да живееме европски, да живееме светски. Еј, чека, чека, не може така бугарска круна, тоа е европска круна. И круната е пречка која требало да се прескокне за подобар живот. Европската пречка е круната. Ништо не ви е јасно? Што да ви е јасно? Само прескокнете ја круната која е пречка и ќе живееме светски. Со вакви големи умови, со вакви генијалци кои имаат со што да се гордеат. Меѓутоа, за да плескаат раце така дотерани, некој требаше да ја внесе Македонија во НАТО. Некој требаше да ги износи на плечи тие тешки одлуки. И опинци, и како сакаш кажи, меѓутоа, храброста на СДСМ, храброста на оваа генерација на политичари на СДСМ, е гордост на сите нас. Заев ви е гордост. Заев ми е гордост. Како не? Па како да не ви е гордост Заев? Само со таков црп на чело на политичката партија може вакви генијалци да седат по фотели, да лапаат плати од народот и да тропаат вакви глупости. Само ваков човек можеше да ви измисли вас и денес вие да сте некаков фактор во државата. Само ваков. Оваа земја е наша земја. Колку ќе ѝ дадеме, толку ќе ни даде. Од секогаш сме биле препознатливи во квалитетните земјоделски производи. Тие производи мора да бидат на европските пазари. Јас можам да се изборам за тоа. Јас можам да се изборам за земјоделец. Јас можам да се изборам за Македонија. Сонце. Коалиција за Европа. Е, колку време мина од овој предизборен спот од 2008 година, кога коалицијата Сонце за Европа или Европа за Сонце, како и да се викаше тоа, и со лого на кампања кој потсеќа на логото на бананите доле, предводена од Радмила Шекеринска, го доживеа најголемиот пораз во историјата на СДСМ. Што е сличноста со сегашноста? Па Шекеринска може би сака да трче и за председател на Македонија. Овој земјоделецов мислеше во меѓувреме дека ќе добие Нобелова награда за мир, а продуктите кои ги орал од нивата, откаде па Господ го цртнал за да ја предаде Македонија, денес одат по телевизија и велат дека во моментов не сме разграничени со бугарите како народи, но со промена на уставот која тие бараат, се ќе биде во наш интерес. Ако се чувствувате како корнишон на пазарот во Горни Милановац, слободно поверувајте во ова. А што друго подсеќа на минатото, ќе ви кажам после ова видео. Почитувани граѓани, ветивме дека ќе обелодениме вистината за Македонија и денеска продолжуваме. Да ја сотрат Македонија, нема да им дозволиме. Ветуваме дека ова повеќе нема да дозволиме никогаш да се случи во Македонија. Ветуваме дека ова зло никогаш нема да се повтори, освен што денес не злоупотребувате во правосудството и премиерот одговара со добро. И, а кога е прислушувањето во прашање? Мој сакани гледачи, моја омилена публико, имам лоши вести. Ке ги соопштиме заедно со Игор Јанушев, мојот вечерашен гостин, пратеник и председател на Собраниската комисија за надзор на спроведување на мерките за следење на комуникациите. Предупредувам, ке слушнете шокантни работи. И да, на старт да ви кажам и да знаете, никој од нас не е безбеден. Зошто? Ке откриете ако останете со нас. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу саботно издание продолжува со разговорот во студио. А овој разговор нема да биде на најактуелната тема, меѓутоа ќе биде на една друга тема која што е исто така комплицирана. Не е тешка и траорна, се разбира, како грозоморното двојно убиство. Но исто тема од нашето секојдневие и тема која што заслужува внимание на сите, не само за да ви го одлечам мозокот, да ви одлечам паметта од тоа да не мислите на она што се случувало со
Малата Вања и со Панчо од Велес, туку затоа што навистина не засега сите и затоа што Македонија пред се уште ги лечи раните, ако воопшто може за некаков процес на лекување да зборуваме, од оно што се случуваше 2015-16-та со кулминација во 2017-та година, промената на власта, доаѓањето на Зоран Заев и СДСМ и ДУИ, а сето тоа започна со процесот на бомбите, со прислушуваните разговори, кој што никогаш не се расветли, не доби ни судска завршница, а во моментов, значи месец декември 2023 година, постојат сериозни индиции дека веројатно на тоа поле, на полето на приватноста, односно заштитата на приватноста, или директно, ако сакате, прислушување или одземање лични податоци, може би работите се многу полоши од колку што биле тогаш кога тој процес кулминираше со така наречените бомби на Заев. Затоа вечерва ќе разговарам со пратеникот Игор Јанушев. Игор, добре дојде. Добре најдов, добро вечер до гледачите на Алфа ТВ. Ќе разговараме со тебе, бидејќи ти си на начело на комисијата која што... Комисијата за надзор над мерките за следење на комуникациите во Собранијето на Република. Да, имаме, ќе ни објасниш и структурата во Собранија, како оди, што оди, неколку комисии имаме. Во суштина ти отаја би требало да ја... Не само ота, а согласно законот, повеќе институции, 6-7 институции во држава имаат право да вршат, така речено, прислушување или следење на комуникациите. И да, ота како медијацијска агенција која што на барање на едно од тие институции кои што согласно закон имаат право да ги слушаат, да кажеме, односно ги следат комуникациите на граѓаните, да врши медијација на самиот чин на слушање. На почетокот, ајде да два реда муавет да направиме за грозоморното двојно убиство. Како, нели, се уште сите се чудиме и се прашуваме кој е мотивот да се случи такво нешто. Во принцип би требало истрагата тоа да го открие, кога се работи збор за ваков случај, каде што не смее да има никакво друго влијание, освен потрагата по вистината, не би требало човек да се сомнева во желбата на луѓето да ја откријат вистината, освен ако при тоа таа вистина не открие некакви грешки на одговорните лица, кои може би, не може би, морале да направат нешто, не го направиле, епилогот е како што е. Не повлекувам јас никакви причинско-последични врски, само зборуваме за околности. Како тебе ти изгледа тоа вака од позиција на, без оглед, пратеник, председател на комисија, ти си родител, ти си човек кој што живее овдека, не знам да не планираш веројатно да заминуваш од Македонија и сакаш децата да ти растат тука, за тоа дека, нели, сите бевме потресени и така натака, но сега зборуваме за реакцијата на одговорните. Види, Богдан, на траурен настан, две лица го загубија животот, за жал. Живот, да. Им беше така одземен животот, од кој едното лице стане збор за дете, кој што, нели, во главите на сите нас отвара, создава низа на прашања, може би параноја, страв, бидејќи сите сме, да, нели, или најголем дел од нас се родители, или планираме да, или некои планираат да бидат родители, и нешто што, нели, за жал, сега можеме да кажеме, во минатото сме го гледале само на филмовите или на вести кога се известувало за други држави. За жал, денес тоа го гледаме и кај нас, буквално во нашето соцедство. Начинот на кој што е презентиран целиот случај во јавност од одговорните, чија што одговорност и пред се работа е не само да го, нели, истражат во прва мера и да спречат такви појави, но
еве и кога не успеале да спречат, да ги преземат сите действија за вистината, да се дознае и вистинските виновници и сите вмешани да одговараат пред законот. Значи, начинот на сето тоа како изведено отвара огромен сомнеш. И тоа не е само кај мене, јас не го велам ова за тоа што сум директно вклучен во политичкиот живот во државата, туку буквално ке сите граѓани во државата. И тоа можеме да го видиме по реакциите, не само по социјалните медиуми, бидејќи веќе две недели, тоа е буквално главна тема на муабет, на разговор, било каде да се појаме. Дали сме со фамилија, дали сме со пријатели, дали сме излегле на кафе или сме на работа, значи буквално само за тоа се збори и не сретнав, барем јас, а мислам дека така и со најголем дел од граѓаните, огромното мнозинство во државата, кои што не изразуваат сомнеш во однос на се што беше презентирано, апропо со сите останати информации кои што на еден или друг начин излегуваат во јавност. Видете, станува збор за локација во срцето на градот. Во срцето на градот. Буквално зградата е на Илинденска, на булевар Илинденска. Не, на 300 метра, 200-300 метра до владата. Апсолутно. Ама самата зграда е, значи, буквално еден паркинг од 20 метра ги дели од булевар Илинденска. Да не заборавиме, тие денови, таа рута беше, таа улица, тој булевар беше затворен за сообраќај. Таму имаше толку многу полиција и обезбедување, што едноставно ке било кој нормален човек не влегува во глава дека никој ништо не видел и не приметил. Јас бев учесник на самитот на ОПСЕ. Повеќе пати тие денови ја минев таа рута. Со автобус, со комбе, обезбедено, со полиција, бидејќи едноставно така ги наложија протоколите тоа да функционира. Значи, и покри тоа што стануваше збор за високи делегации, се правам една паралела, чисто за да се свати за што збориме. Колку и да беа високи тие делегации, колку и да беа само со претходно најавени и регистрирани возила со кои што ќе се оди, сепак имаше по неколку проверки од страна на полицијата за да ни се дозволи да продолжиме наследниот пункт, да го кажам, или чекпоинт, или како сакат. Протоколите биле следени до следната. Апсолутно, апсолутно. Да. Значи, дотаму се отиде декадента на главниот настан, кога беше Министерскиот совет, дека после 8.30 целиот тој регион беше буквално на некој начин карантинска зона. После 8.30 часот не беше дозволен пристап, дури и сите министри кои што дојдоа пред тоа време, за да може во 10 се да започне во најдобар ред. И сега од другата страна, во непоследна близина на се тоа што го зборам, се случува киднапирање на 14 годишно девојче со возило кој што неколку дена претходно е на лице кој исчезнато и по кое се трага. И од друга страна, да излезе некој да ни каже дека не знаеле за возилото, да вика, не се го бараш не само човекот, а не и возилото. Надво од памет, видете. Ти си Велешанец од истиот град, јас, и покојниот видов, Панче. Дали видов, од Велес до Скопје може со летање да дојде некој? Јас ја видов објавата нели, на ќерката на покојниот Панче. Стои дека и колата е. Значи, ставена е слика од покојниот Панче, ставена е слика од кола. И е тоа пријавено. И еве хипотетички, и под предпоставка дека кога се пријава во полиција и кога се известува дека нели лицето тоа и тоа го нема одреден период, се сомневаат на едно или на друго, предпоставувам дека таа полиција, барем нормална полиција, меѓу другото ќе ги види и објавите на социјалните мрежи како ни исчезнатото лице, така и на тој што го пријавува и блиските околу него. Барем во мојата глава и верувам во главите и размислувањата на најголем дел, ако не и сите во држава, па и во светот, сметаме дека една истрага така треба да се води.
Види, ако те прашуваат, во што беше облечен исчезнатиот, кажуваш вакви патики, фармерки, таква мајца. Абсолютно, која била висина, која му била... Или сите генерали ги даваш, се што памтиш, не може да пропуштиш дека и колата ја нема за еден човек. И да се испуштило. Бидејќи ти не знаеш дали е тој мртов во моментот. Може да е некаде избеган, може да е со колата и га кажуваш колата за да ја бараат. Сликата беше ставена, возилото беше ставено. Сигурно некој го видел тоа во МВР. Значи, и тоа возило стигнало дека, од Велес за Скопје? Се тврдеше дека нема камери, еден куп слики излегоа од околните бандери, светла, не знам што све не, дека има камери. И функционира тука сега систем. Се наметнува прашањето, проблемот е што не се прегледани или не работат. Дали се шминка или навистина се користат. Многу прашања има. Работат, јас мислам има, дека работат. Има многу прашања, има многу прашања неодговорени, или одговорени на начин на кој што и дополнително се зголемува сомнежот. Така да, мислам дека е оправдан гневот кој што се јавува кај граѓаните, кој што секојдневно можеме да го видиме било каде. Види, кога нема официјална верзија, јас не викам дека треба полиција нас се да ни каже што прави, но треба доволно информации да даде, за да ја смири јавноста. Ние имаме кривични дела, во казе во кој што стои ставка вознемирување, да го вознемири народ, да вознемири јавноста, да предизвика чувство на страф и несигурност кај граѓаните. Например, тоа стои во делото терористичко загрозување на уставен поредок. Е, сега, ако повторувам, мене како човек не ме интересира што во форензичката лабораторија на МВР се прави, но ја буди мојата загриженост и интерес, прашањето дали тие, пример, камери од системот Safe City функционираат, дали стојат како декор, како што кажат, или бидејќи Вања не може да ја вратиме, но може да спречиме, не дај Боже, некаков друг криминален чин во иднина. Дали од Велес има друг пат да се дојде до Скопје? Не. Значи, тоа возило морало да пројде по автопатот, да влезе во автокоманда, едно од рутите да ги фати, меѓутоа... Тоа возило можело и по друг пат, можело е преку Штипко, Маново, да влезе од таа страна. Да, да, добро, може ли... Во било кој случај, од каде и да дошло, мислам, хипотетички возилото можело да сврти надоле преку Прилеп, Охрид, по другата страна... За да дојдеш до центарот на Скопје, од секаде мора да пројдеш 7-8 километри. Или ќе влезеш... како се вика? И од автокоманда, и од Ѓорче. Автокоманда мора да влезеш, или од обиколница, од Куманово, или од Велес, пак мораш. Ама пак 7-8 километра ги проаѓаш до центарот, така? Апсолутно. Ке се сложиме ли дека ако ја прават операцијата во центарот на Скопје, дека не ја прават тие на прва, односно викаат денес одиме, и него разумно ли е да се предпостави дека можеби доаѓале на тоа место, можеби и со истото возило, можеби не? Може би со истото возило, за да видат како би се движело и така натака. Дека дошле минимум еднаш пред таа зграда со тоа возило. Значи, дека сите, не го чувале во гаража, па... Сите тие предпоставки држат вода. И тоа МВР треба да го каже. Исто како што, ако почнеме да разглабаме, нели во детали целата ситуација, ќе издадат уште многу предпоставки. Гледаме од Сабајлево, односно изминативе неколку денови, и нови снимки се објавуваат. Да. Дека имало всушност снимки и од самото возило. Да, да, да. Зошто не е реагирано на време? Зошто не се превземени повеќе действија? Види, во изминативов период од неколку месеци, на територијата, само на централното градско подрачје во Скопје, се случуваа неколку настани. Не знам дали се сеќавате, пред не знам, два месеци плюс-минус, имаше случај со педофилија во Дебрмаало. Каде што буквално за помалце од половина час, 40 минути, мислам дека цело Дебрмаало вриеше со полиција. Мислам, присутен бев, со возило минев таму и во еден момент запрашав дел од полицајците кои што ме запрашав што се случува. Значи, тоа се случи пред неполни, не знам, два месеци плюс минус. Поентата е дека се чека до последно нешто да се случи, па после тоа да се изреагира. Бидејќи Дебрмаало и специфични проблеми што се случуваат, таму зборуваме, нели, околу Силбо Милбо, таму за собирање на млади, јавна тајна е со какви проблеми се соочуваат. Цело време има полиција, цело време. Особено па на дента на исчезнувањето, односно киднапирањето, кога што имаше 10 пати повеќе
полиција и во униформа и во цивилка ради самитот. Мој впечаток е дека фактички сега целата истрага и јавноста треба да биде жртва на политичките амбиции на Оливер Спасовски. При што да се разбереме, јас не мислам дека Оливер Спасовски сака да се случува криминал во земјата, туку зборувам за тоа како реагира од полициски службеници. Бидејќи нели имаше неколку дена од кога беше киднапирана. Да. Вања додека 5 дена, мислам дека беа. Така. 4 или 5. И нормално сите ние во било која ситуација се разговараше. Кога нема официјална верзија, секој е CSI. Така е. И еден полициски службеник искоментира дека на моје прашање добро не разбирам. На Илинденска се случува, милион камери има. Пошто нели информациите беа дека од Илинденска се движела на кај Партизанска, да, и дека последните сигнали се најдени, односно се воочени околу Силбо. Да. Тоа е кога се мисли, не се знаеше дека со кола е собрали, тоа дека пешки карши универзална, да, де факто. Тука има милион камери. Мислам, ја живам 15 години во овој реон. Значи, милион камери има. Коментарот од полицијскиот службеник беше, да, има камери. Викам, добро, се користат. Генерал Штапе таму, Јануш. Па, вика, генерал Штапе. Да, се користат во принцип. Па, зашто не се прегледа? Коментарот беше, нема кој да ги гледа. Нема кој да ги гледа камерите. Што е страшно, да го слушнеш, особено од некој од внатре, кој што сигурно знае како функционираат работите во МВР повеќе од мене или од тебе. Така да тоа беше страшно, дефинитивно. И она што мислам дека најмногу ја, или едно од работите кои што најмногу ја испровоцираа јавноста, беше што, мислам дека беше во неделата, првите информации по социјалните мрежи се појавија негде по пладнето. Да. Не знам, 4-5 часот, да, од прилика, okay, тука беше. Но пред да се појават тие информации, веќе се збореше. Јас лично добив информација негде околу 2-2,5 часот. Дека е пронајдена? Дека најверојатно е пронајдена, дека многу лоша ситуацијата. Дури и во тој момент се спомна наводна вмешаност на сега веќе уапсениот Палчо. Уште тогаш? Уште тогаш. Полицијата... Да, го знаела од претходно... Значи, за овој настан, што... Не знам, после Смилковско езеро, трагедијата, да, не знам, да, дали има нешто пострашно што се случило во државава. Излегува со едно никакво бледо, катастрофално сообщение дури вечерта во 9-10 часот и чекаат дури до следниот ден, повеќе од 12-15 часа, за пресконференција. Катастрофа. Тие се правдаа дека тоа е бидејќи чекале да земат, не знам, искази, да соберат детали, а поентата е дека и кога ги собра наводно деталите, па држеа прес, ништо не кажа. Видете, ништо не кажа. Не излезе од ништо. Она што се вртеше по социјалните медиуми вечерта, односно по пладнето, до следниот ден до пресконференцијата. Тоа знаеш зошто е така? Единствено ново што слушнавме е дека пошто за користолюбие... Има поврзано за двете убиства. И тоа беше уште од претходно, него моментот ми е дека кога излегува по пладнето во неделата информациите, нели излегува дека е од користолюбие и почна мал милион спекулации. Јас гуглав да видам што е користолюбие, што се десило, да го видам. Што би било поентата, мотивот се разбира, и следниот ден да разбереме дека да било користолюбие и дека се случило 2 сата без нити еден доказ на што го темело тврдењето дека е за користолюбие, да, што уште поголем сомнеш фрли врз целата работа. Едноставно, како да е инсистирањето, примарната цел да е да се пофалат институциите за својата промптност. Јас не сум се родил за да ги критикувам институциите, нити ти претставувам, туку едноставно воочуваш со собствени очи, размислуваш и укажуваш на некои нелогичности. Например, не можам да разберам зошто некој би инсистирал на таков славен момент, освен ако не сме ние сега жртви на политичката амбиција на Оливер Спасовски, кој што сака да биде кандидат за председател на Република Македонија. И да се игнорира фактот дека тие не го разоткриваат случајот.
туку човек се пријавува и признава. Тоа е човек се пријавува, признава. Да, да го искоментирам. Тие не знаат дека има поврзаност меѓу двете убиства. Човекот им кажува, не знаат каде се закопани луѓето, човек им кажува. После во меѓувреме овој им бега главниот или претходно избегал ден два, не знам, да не грешам, и на крај турска полиција го наоѓа. И сега овој се фали министеров токму, наш. Токму тоа сакав јас во целава ситуација. Во овие траварни моменти јас не можам да ги разберам. Го тргам моментот со политичката амбиција. Се разбира, се како луѓе зборуваме. Го тргам целиот момент на обвинувања, на сомневање се. Има луѓе, малку, но ги има, кои што изразуваат огромна благодарност. Страшно. И холоспеви за како тоа. Страшно. За една недела се завршила акцијата. Страшно. Што се завршило во акцијата? Имаме операција успешна, пациент мртов. Се извинувам, но тоа е лица од кои што едното е дете на 14 години. Да не се пријавил, да не признаел, може би никогаш немаше да ги најде. Се разби. Бега преку две држави, појма немаат каде е. На крај турска полиција го апси. И ние зборуваме за успешна акција. Што е успешното? Дека сме им јавили на турците побрајте полицијата. Не разбирам што е успешно. А особено да повторам, две жртви имаме. Особено така, да повторам, оние сомнежи кои се буквално ликвидирани во распон од неколку дена, каде што второто можело се спречи доколку имало. Да, тоа е најстрашното. Тоа е најстрашното. Треба да го холоспеваме Спасовски и МВР за добро завршена работа. Апсолутно. Тоа е денаго уште. Апсолутно не. Само уште. Значи, ќе покаже времето. Ќе покаже времето. Се надевам дека за многу скоро, убеден сум, ќе има промени кои што во една проверка на фактите и акциите ќе утврдат дали, а јас сум убеден дека е тоа точно, имало пропусти, кој ги направил тие пропусти, и се надевам дека ќе може да дадат одговор на прашањето зошто е тоа направено. Уште една работа само ќе покрај тоа дека, да повториме, возилото не може да прелета од Велес до Скопје. Како сакаш вози од Велес до Скопје, значи ти требаат најмалку 30 на 40 минути да стигнеш до Скопје. Ајде ке кажеме, ако идеш и во центар на град, особено кога има гужва, 7-8 км од бил секој влез до ваму, да. Минимум. Да, ќе те фатат на камера. Но ајде се јас да видам адвокат на ѓаволот, ако на Умиле се уште не ја знаеме причината, мотивот, и не може да ја знаеме бидејќи не сме психопати, не сме ненормални луѓе па да размислуваме по тој начин. Но еве ке најки имале друго возило и така натака. Друг еден аспект сега сакам да на друг аспект да се осврнам. Нели имаме ние некои заштитни механизми во безбедносниот систем? Нели имаме некои агенции за разузнавање? Нели имаме некаков механизам кој што макар би требало да сканира цело време и да идентификува потенцијално рискантни лица? И се ние денес се, не знам, некој може да се шокира, да се згрози, некој може да каже, еј, одредено поведение и нарав и криминогеност можела да се детектира и низ изминатите години, и децении дури, кога е во прашање прво осумничениот. Ма нели постои начин како некои лица да бидат на око на оние што се задолжени за нашата безбедност? Начин, и меѓу другото, еден од начините директно врзани со темата на денот, или да вулгаризирам, ке слушаат еди кои си од политички цели, нема да слушаат некој кој што може би се спрема да направи сериозна белја. Начин секогаш и за се има. Главното прашање, дали се сака тоа да се направи и дали се користи за целта за која што постои тој систем. Претходно споменавме, последниот сигнал на телефонот е лоциран под рачјето Каршис против универзална сала. Значи, дел од тие системи се искористени. Ама Јануш, мали деца знаат дека се дури имаш батерија, а имала iPhone, батеријата не може да извадат. Се дури има батерија во телефонот, нека е 100 пати угасен, може да го најдат. Во право сум? Во право си, но
еве ќе го тргнам за моментно страна. Зошто? Го фрлиле, го уништиле, го скршиле, невидно. Но, можело многу лесно да се утврди во близина... Со триангулација, кои други сигнали биле? Ете, така, и да се утврдат телефонските броеви. Кај се и кој се? Може би ќе имало и 100, може ќе имало и 200, добра, ма... но не збориме за илјадници или милиони, како, например, во големите држави и градови. А, и можело да се утврди кои се собствениците, односно имателите на тие телефонски броји. Многу лесно и многу брзо. Прашањето е дали тоа се сакало да се направи. Или што би рекол тој коментар што го цитираше, нема кој да ги гледа камерите. Во однос на поврзаноста, кој се следи, како се следи, кој се слуша, зошто се слуша, многу теории во изминативе, особено неколку дена слушнавме, гледам дека ботојове по социјалните мрежи се обидуваат Палчо да го поврзат до ВМРО-ДПМН. Но мислам дека барем во Скопје, еве ајде по останатите градови во Македонија, можеби не е толку познат фигура, да кажам. Човекот е виш претставател на Скопското СДСМ. На СДС. Ни, тоа ми личи на ишкање на капата, бидејќи ВМРО-ДПМН не тргна со политички етикети во случајот. Се она што го има правено последниве неколку години е да наштети на, на ВМРО-ДПМН. Секој што следи медиуми знае. И дали ја има навистина поврзаноста со полициските структури, со станати влијанија од странство како што се наведува, зошто е тоа правено, зошто е толериран толку долго со еден куп кривични пријави, закани, навреди кон еден куп луѓе во државава, пред неколку месеци пронеден со оружје за кое што немал дозвол и така натаму и така натаму, е прашање кое што не верувам дека моментална власт излезе да даде одговор, но за неколку месеци од сега, по промената, ќе има одговори на сите тие, на сите тие прашања. Јас исто ми е тешко да помислам дека еден човек едно утро се буди и е спремен да убие. И не сакам јас да отворам сомнежи, но кој знае што се во минатото се случувало. Ние имаме 70 и кусур исчезнати непронајдени лица. Ќе останам без коментар на последново, само ќе совет еден може би, може би треба со психолог да се поразговара на темата во однос на, нели... Да, психолог или психијатар. Или психијатар, или треба во МВР да поразговараат со психолог или психијатар, за да си ја заработат платата, да не заштитат нас. State of mind на човек кој што... Тоа мене ме интересира приватно, ама не... Или луѓе ладнокрвно кои што можат да направат... Тоа мене ме интересира или тебе, може би, онака, сакаме да знаеме, зашто не интересира, што име проблемот на луѓето. Но друг е должен да се грижи за нашата безбедност. Друг зема плат, се нафатил, кренал рака, никој не е со сила таму ставен. Па ни тој министер кој што обвинува други за обид за политизација, што не е точно, а доаѓа од партијата што зборуваше за Мартин Нешковски, Смилковско, Малечката Тамара, Диво Населе. Не би сакал воопшто тоа да го коментирам. Затоа што беа класични некрофили во тој период. Овдека вие стоевте на страна, честно да се признае, ВМРО не се мешаше никако ни политички, ни со pointing fingers, освен отворање на прашањето дали си ја вршат институциите работата како што треба. Првата пресконференција на траорниов настан на таа тема се случи ден после, тоа јас ја држав пресконференцијата, во однос на сите овие недоследности. Значи, ние буквално не искоментиравме ништо во оние неколку дена, недела, дена претходно на се што се случуваше, бидејќи сметавме дека треба да им се дозволи институциите да преземат она што треба да биде превземено, што се должни што земат плата за на крајот на денот тоа да го направат. И сега кога ги видовме сите овие недоследности, после сигурно доаѓаат информации кои што идеа, е надвор од памет да не ги искоментираме особено за кои ситуации. И апсолутно не согласувам дека тоа политизирање на случајот. Не, тогаш ајде да кјутиме и да се правиме на ќорави. Апсолутно. А
да повторам уште еднаш и ќе влеземе во главната тема на, за вечерва. Не верувам дека е возможно да дошле за прв пат през градата на покојната Вања утрото кога ја кинапирали. Не верувам дека е возможно. За многу по за многу нормални операции мислам се прават проби по нормални, сакам да кажам, човечки, не криминогени, а не за еден таков чин. И сега одиме на оно што го спомна по трет пат, ќе го повторам, има камери, нема кој да ги гледа. Парадоксот е што, нели, главната причина поради која што си ти тука вечерва е што оно што е легален надзор, нели, некој може да спори дека и тоа тангира приватност на граѓани и така натака, но бидејќи јавен интерес е колективната безбедност, камерите од тој систем Safe City стојат. Но под превес на јавниот интерес, безбедноста на индивидуал на граѓаните, безбедноста на државата, на поредокот, очигледно има многу кој да слуша, а не треба и не смее да го прави тоа. Ти пред неколку дена излезе, пред колку десетина дена, мислам, беше? Еден алармантен прес, одржен на пресконференција, од поврзана со... 30 ноември, точно. 30 ноември. Поврзана со опозицијата што ја обавуваш, 30 ноември или денот кога според некој... Или 1 декември, петок, така нешто, не, тие денови, да. Прво осумничениот заминал за Белград. И предпоставувам дека никој не го слушал неговиот телефон. Ако слушале, веројатно ќе изреагирале некако. Но затоа исто така предпоставувам и ти тврдиш дека разумно се предпостави дека многу други телефони се слушани. За почеток те молам само накратко да подсетиме како беше организиран системот предходно со УБК, како одеше тогаш прислушување според посебни истражни мерки и така натака. После, нели, така наречените бомби, се трансформираше системот, УБК престана да постои, се формираше ОТА, кои се нејзините ингеренции, кои може да бара прислушување, по кој основ, каква е методологијата, за на крај да дојдеме до информациите кои што ги имаш, ги имате, доверливи информации за тоа што се случува денес во Македонија. Откај да почнем? Откај да почнеш? Нема да звучи добро. Дека оно што особено од власта сакаат да го зборуваат многу сите овие години е така наречената реформа. Зошто велам така наречена реформа? Бидејќи во реалноста не е ништо сменато. Што требаше да опфати, што опфати оваа реформа? Ништо. Едноставно, УБК беше преименувана во АНАБА. Најголем дел од тоа што требаше да биде, да кажам, филтер, чистење, ветен, како сакаш кажи го. Филтер на барањата? Не само на барањата. Колку? И на вработените. Бидејќи, на крајот на денот, добро. Во целата ова безбедносно разузнавачка фела, станува збор за моментот на личниот интегритет и капацитет. Да најдиш квалитетни луѓе. На луѓе. Кошто нема злоупотребата. Ето така. Беше прескокнат. Спротивно на закон. Не знам колку се сеќавате. Услов беше сите кои што ќе влезат во ново формираната АНАБА да поминат полиграф. Директорот тоа е законски услов. Директорот не беше така. Никој не помина. Никой? Не само директорот, никој не помина. Зошто? Ради тоа што тоа одземало повеќе време, законските рокови се прекршувале. Стварно. И сега види имаше... Не помина, не отиде на полиграф, така? Да, прекршуваме, за да не ги прекршиме законските рокови, го прекршуваме законот. Да. Тотална небулоза и катастрофа. Да. Најголемата и единствена може би промена, кој што се случи во тој период со така наречената реформа, е формирањето на нова институција, ОТА или Оперативно-техничка агенција. Таа беше формирана за да биде медијатор, така? Да, тоа е медијација. Ако предходно, пред 2018-та, УБК, БЈБ, било кој што имаше по сила на закон, кој право има, да... Додека сме тука, кој се може да побара да се прислушува нечив телефон? АНАБ, Биро за јавна безбедност, односно МВР,
царина, како се викаше за перење, агенција за пари, да. Дирекција агенција, значи воено разузнавање, агенција за разузнавање, отприлика 6-7 институции имаат право легално во процедура барање јавен обвинител, суд, одобрување. Порано беше така, така одишна тоа. Значи постапката нема во тук, нема разлика. Добро, во после кому кај се обраќаш, кога ќе се одобреше барањето? УБК на времето беше таа што го правеше слушањето. Сега и УБК, односно сегашната АНБ, да има да истера целата таа процедура, не може сама така речено да го уштека Богдан и да го слуша, мора тоа да дојде во ОТА, ОТА да го приклучи Богдан и во временскиот период. Богдан треба да му се слуша месец дена, пример. 30 дена, 30 дена трае наредбата, 30 дена содржина нема треба да има. ОТА нема содржина. Во ОТА, само значи, има содржина тиде кај, така е барателот и тој ги слуша разговорите. Да да објасниме. Значи пример АНБ ја земаме за пример. Старо УБК, ново Агенција за национална безбедност. Так. Никој не поминал на полиграф, так. Да подсетиме, така? Се обраќа до оперативно-техничката агенција. Не, они се обраќаат до суд, обвинител, добиваат суд, решение. Они го добиваат директно од таму. Од судот оди во ОТА. Во ОТА. И викаат АНБ сака да го уштекате Богдан на машина. Така е. ОТА, тоа решение го проследува до операторот, пример. Да, ОТА, значи до мобилниот оператор. До мобилниот оператор за кој што станува збор. Добро. И слушањето почнува. Директно оди од мобилниот до АНБ, ОТА е преку ОТА. ОТА не задржува податок. Не треба да задржува. Не треба да задржува. Не знаеме дали задржува или не, не треба да задржува. Добро. И директно се одвива пример и на месец дена ОТА вика готово, се гова заврши. Да. Следечи. Така е, или ако меѓувреме дојде решение за продолжување, за продолжување, така, разбирам. За продолжување, за предвремено престанување така натаму. Оно што ОТА беше измислена за да биде заштитен механизам, за да ги нема злоупотребите како што ги имало порано. Така е, макар што законот за следење комуникации дозволува и следење комуникација без посредство нота. Како е тоа возможно сега? Треба, односно да е во исклучителни ситуации кога сериозно се загрозува нешто за итно да се изреагира, да, за националната или за се намали бројот на инволвирани. Пример, како е замислено бар? Ајде. Има било која институција која што е надлежна, нели, особено добро. АНБ, ситуација која што се добива оперативно сознание дека има терористичка келија и ќе нападне во трговски центар. Е така. Okay. И кога се нема време да се чека процедурата, судија, кој може да трае неколку часа, пола ден, еден ден, небитно, значи тогаш си има право директорот? Да. Или овластен? Добро. Значи директно да без посредствоната да следат комуникации. Дали ќе биде тоа новој начин, дали ќе биде со мобилни уреди? Дали ќе биде со на друг начин, нели, жолтите, фамозните жолти промења? Дали ќе биде со малициозен софтвер или на било кој друг начин што постои да се слуша, на сочувачи и слично, значи има право тоа да се направи. Значи тие во суштина сакаш да ми кажеш дека можат тоа во секој момент да го направат, меѓутоа е против процедурите. А кога законска можност се дадена, а можноста е беше тука самоуправданието име, добро? Кој беше тука заштитен механизам? Целокупната таа опрема која што треба и може да се користи во овие ситуации кои што треба да се исклучок, добро, задолжително треба да стои и да се чува во јавното обвинителство за организиран криминал и корупција. Mm-hmm. И вие како припадник на АНБ кој што имате целата процедура и сепак пред некој сведок тоа го правите, така? Треба да идете во јавното обвинителство за организиран криминал да покажете, да ви ја дадат опремата на реверс, mm-hmm, ви треба за 3, 5, 30 дена, небитно, добро, за колку и да е наредбата или одлуката, небитно актот, да го направите тоа и да ја вратите. Добро. Е се, кај се овој проблемот? Каде е опремата? Никој не знае каде е, која е, каква е, колку ја има и така натаму. Никој не знае. И никогаш таа опрема не дошла да се чува во јавното обвинителство за организиран криминал. Никогаш. Како е тоа можно?
иако законот тоа го тврди. И само за да не излезе дека, како што имаше во минативе десетина ден од кога излезе со ова, дека сум кажувал невистини, кога сум лажел, ова го имаме констатирано на записник и во годишен извештај, што никој не се заинтересира да го прочита, и ова го имам на писмено добиено како одговор од јавното обвинителство на писмено барање како председател на комисијата, да. Апропо извршен надзор кој што сме го имале, кој што сме го направиле во јавното обвинителство. Односно не си ја видел таму опремата и викаш да не ја кријате некаде на... Не, не, Богдан, значи не збориме со тоа, не сум ја видел, неќе ли да ми ја покажат. Обвинителке, обвинителе, небитно со кого и да сме биле таму. Дали ја чувате овде опремата и дали постапувате согласно тој и тој член од законот? Не, никогаш сме ја немале. Знаете да го прекршувате законот? Да, знаеме. Кој треба да им ја даде таа опрема? Значи, треба да ја... Они да ја обезбедат по сила на закон од тие што ја набавувале опремата. А набавена ли е? Че, имаме ли таква опрема? Па јавна тајна е дека имаме. Не, не, добро, зборот ми е процедура некоја се спровела или има ли трак? Никогаш не е спроведена таа процедура. Не, не, сакам да кажам трак за набавка, пример, дека се платени 7 милиони евра. Да, абсолютно, види, ние зборувавме. Видете, едно од небулозите, зона што беше до сега, барем по мене лично, најголем скандал периодот на 14, 15, 16, 17, опремата за која што се вода и судски постапки, знаете кај се наоѓа таа опрема? Каде? Во Анаба. И, што е најстрашно од се, цело време, и додека се водела истрагата, и додека се водел судскиот процес, таа опрема стои Анаба. Она старата со која што... Со која што се прислушуваше, се вадеа бомбите, така наречени, добро, и така натаму, и така натаму. Јас не можам да разберам. Јас сум правник. Оке, никогаш не сум се занимавал со адвокатура, правосудска работа. Но, како може опрема, која што, патем речено, е делот еден од најголемите скандали во државата, која што била со години предмет на истрага, за која што со години се водат судски постапки... Да, не е ни од земјена за вештачење, сакаш, значи, да ми кажеш? Никогаш не е вештачена, што е најстрашно, се никогаш не е заплената, не е стајена во судско дело, како нешто што е круцијален доказ во судска постапка. И кога ние идеме да правиме надзор таму, они кажа, да, еве, тука е заклучене, не ја користиме. Аха. А зашто е кај вас ако не ја користите? Кај, види, стварно може не ја користат. Ама кај лежи зајакот? Во овие, еве, 4 години, цел мандат поминавме. Повеќе од 3 години функционира, барем оваа комисија која што ја предводам, чие што надлежност ова да го прави, од страна на власта не доби технички експерти, иако ги избравме во првите 3 месеци од кога се формираше комисијата. Прво беше под изговор дека законот бил малце недоречен, па им беше као страф наодно да подпишат договори со експертите. Еве, законот конечно се договоривме да го смениме пред некои си 6-8 месеци, се уште нема технички експерти. Нема во суштина, да ти кога го одиш во надзор, може само да констатираш дали нешто гледаш или не, при тоа не знаеки... И што ќе ни кажат. Не знаеки дали е тоа што ти кажуваат. Да, ја видовме опремата. Тој како јас кога одам на механичар и ќе зедем механичарот и со клипот вака ќе прави, рече, види, јас не знам дали тоа треба да прави так-так или не треба да прави так-так. Толку се разбирам во механиката на автомобилите. Така. За да дојдеме... И ти немаш стручни лица кои што ќе може да кажат да ова е стварно тоа, па да проверат користено е, не е користено, како е користено, логови, абсолютно, активности да видат. Истото се случува. Никој не може до сега не утврдил дали се злоупотребува или не. Тоа е, не е само еден аспект. Не е вештачена никогаш, ако збориме конкретно за тоа опрема. Никогаш. А имаме нова, таа не се користи, а не е ни вештачена. Добро. Првите сигнали, односно информации за темата за која што, нели, и излегов и поставив пратенички прашања, постои излегов и да информирам јавноста, се случи негде периодот февруар-март годинава, каде што од страна на одредени лица, еве, можам да ги наречам, може да и свиркачи, се добија некои информации дека се случува тоа и тоа. Што е тоа и тоа? Ќе објаснам. Добро, окей. Нормално, да дадам мала само генеза, okay, што okay, се случуваше, okay, за непосредно некој период после добивање нови информации, бидејќи првата
информација која што барем јас лично имав прилика да слушнам и мојата првична реакција беше дека е шпекулација и дека едноставно не, ти се веруваш. Не верувам или можеби не сакам да верувам дека некој ќе се дрзне да после се што поминав моминатото со тоа, дека ќе се дрзне да прави таква работа за многу кратко период после тоа, можеби месец, можеби недели беа веќе треба јас да се подсетам, многу дописи, многу писма, многу информации имаше во тој период, да добиеме официјално барање за мислење од комисијата, од еден оператор во државата, дека ОТА бара тоа и тоа, да се направи на тој и тој начин, со тоа ќе се овозможи, ќе се даде можност за масовно прислушување, за невидено прекршување до сега барем тоа, операторот на... го алармира? Да. И бар однос мислење. Ние како комисија не даваме мислење. Значи, нашата работа е јасно дефинирана со деловникот за работа на собранието, со законот за следење на комуникациите и со деловникот за работа пред се на самата комисија. Кога го добивме тоа, од тој момент, па до моментот негде на предодмори и периодот на јуни и јули отприлика, да не речам дека комисијата беше речиси во перманентно заседание, со можеби 6-7 десетина состанок и продолжување на работата на комисијата. Дали добро те разбрав? Телеком се... оператор алармира дека ОТА, медијаторот според закон, бара нешто од телеком операторот што ќе овозможи масовно прислушување и бара мислење, односно бара помош од вас, нели сега да се изразиме народски? Да, овозможиме ова да се прави, бидејќи сметаме дека е многу симптоматично и дека е спротивно на закон и подзаконски акт. Ке ми објасни што бара ЛОТА, така? Да, да си причекам. И сега, ние на сите овие кои ги наведувам состаноци на комисијата, викаме експерти, викаме луѓе од операторите, едноставно се обидуваме да дознаеме што се случува. Викаме представници од ОТА, директори, вработери, едноставно собираме информации. Бидејќи, мораме да видиме дали ова што го добиваме како информација е така или не. Добро. Се обраќаме до МВР, се обраќаме до еден куп институции да ни кажат што се случува, за да можеме да видиме, да не дигаме паника. Добро, ако нема потребно, да. Ги констатираме сите тие работи и се потврдува дека нешто сериозно не е како што треба и отвара сериозни индиции за огромни злоупотреби и во набавка, и во самите системи. А веројатно од ОТА не би признаа дека сакаме тоа и тоа да го направиме. Но, тоа е друг проблем. Ќе се навратам на тоа, памти го. Добро. Ќе го памтам и јас. Ги проверуваме сите тие. Станува збор за класифицирани информации. Добро. И поради тоа, до тој момент одлучуваме дека ради суштината на се тоа што го знаеме, ради степенот на класификација и како е се тоидено, дека додека не се провериме и утврдиме дали на вистина нешто ќе сметаме дека не е како што треба, да не дигаме непотребно паника во јавноста. Добро. Кога ги добиваме, речи си сите одговори назад, и кога дефинитивно се утврдуваме дека нешто не е како што треба и сериозно ги нарушува сите овие принципи и правила, а не игра согласно закон, седиме, оки, што понатаму. Законот не задолжува со неколку работи. Прво, како Собраниска комисија, мораме подитно да го информираме председателот на Собранието. Второ, мораме во рокот 24 часа да го информираме јавното обвинителство. И трето, да информираме јавноста на начин што нема да ги изнесеме информациите од доверлив карактер. Следниот ден го известувам председателот на Собранието. Праќаме, односно праќам писмо до јавното обвинителство, до Јовевски, и колегата Петрушевски држи пресконференција, која што за жал не добива видливост и оддек во јавноста ради начинот на кој што мораше да биде склопена во однос на сензитивноста на информациите. Зошто, после, еве, од тогаш минат неколку месеци и се решавам сега ова да го направам. Што се случува меѓуре?
Во меѓувреме чекаме по месец, два, три да добиеме дополнителни одговори од обвинителството. По основа на индициите што ги изнесувате. Но и од МВР, каде што допроверуваме некои работи. За жал, последното барање до МВР повеќе од 2, може би 3 месеци, се уште не е одговорено. Нема кој да ги гледа и барањата, може 2-3 месеци не ми одговара јавно обвинителство, праќам ургенција, пошто дополнително месец дена од прилика, неколку недели, дури тогаш добивам одговор. Во меѓувреме почнува постапката за селекција на членови на ДКСК. Добро. Каде што еден од пријавените бивш работен на ОТА. Добро. Кој што е избркан од работа 2019-20. Добро. И кој што на интервјуто ги кажува буквално сите овие работи јавно, може тоа секој да го погледне на снимка на Собранискиот канал. Екс вработен во ОТА алармира, значи буквално голем дел, дури и повеќе од тоа што ние успеавме да го истражиме. Тоа е различен од тие свиркачи што тебе ти алармира месеци порано. Да. И значи од неколку извори излегува веќе информацијата во јавност. Јас решувам дека треба прашањата ги поставам до Спасовски. Зошто? Опремата, било каква нека е, која што се користи за следење на комуникација, без разлика што става. Значи, е на МВР. Буквално на се. Не, не, не. Не? Кој да е набавува? Еве, си решил, сме се договорили јас и ти, правиме фирма, која што ќе работи со таква опрема. Како, во смисло, ќе купува, препродава и слично. Имаме една фирма во Скопје, имаме, така во Скопје, да. Е, се. Ние не смееме да купиме од било каде таква опрема и да ја донесеме, извеземе, реекспортираме, како сакаш кажи го, во трета држава, доколку за тоа немаме одобрение од МВР. Значи, не одобрение поствесто. Да, да. Туку претходно одобрение за воопшто тоа да го направиме. И тоа се однесува на целиот процес. Производство, купување, набавки, експорт, реекспорт, импорт, чување. Значи, да купиме и да чуваме, дека со надеж у некој подобро време, ќе можеме на некого, нели, да му продадеме и да направиме некој. Односно, државата мора да знае за постојање на таков уред во низината или за развивање на софтвер. Оваа опрема е купена без одобрение на МВР. И тоа го имам написмено, подпишано лично од Спасовски. Значи, опремата е купена без одобрение на МВР. Дека знае ли или не знае ли? Не е точно дека не знае ли. Барем од информациите кои што... Зборуваме се опремата на фирмата приватна? Збориме опремата која што има купено ОТА. Аха, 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 аха. Збориме за опремата која што има Добро. Купено ОТА. Е, сега. Од информациите кои што ги имам, за набавка на опремата... Само дозволи попрашање. Дали е тоа таа опрема преку која што тие ги бараат овие... Односно... Нели, ако досега ОТА беше само посредник, тоа е опрема, дали ова за опрема... следење на целокупниот мобилен сообраќај што го имаме во Република Македонија. А ОТА не би смеела да ја има таа опрема, така? Според согласно закон и согласно тврдење на експерти, значи не на Игор Јанушев, не на политичкиот фактор, комисиите и слично. Експерти кои што сме ги повикале на комисија, експерти кои што нормално сме зборале надвор од комисија за да се увериме или си го тврдиме. Разбирам. Сите до еден тврдат дека, прво, таа опрема не смее да има ОТА за тоа што ОТА е само медиатор. Втора работа. Логички е не да смее да се дозволи, од тук и трна целата приказка, не смее да се дозволи уреди на ОТА или на кој бил друг државен орган да се постави во мрежа на телекомуникацијски оператори. Што се инсистираше и од тоа што го знам, барем во еден оператор е поставена. Поставена? Да. Веќе е поставена? Од пред половина година и повеќе, 7-8 месеци. ОТА прислушува преку оператор? Поставена е. А трета работа. Финансиите се обезбедени од државен буџет во периодот на 2019. Немам за ова документ, но сведочењата и информациите говорат за тоа дека е одобрена на затворена седница на влада. Што значи дека не само министерот за внатрешни и премиерот, туку да, цела влада били информирани или требало да бидат информирани доколку се интересирале што се случува. Набавката почнува да се спроведува и се спроведува во текот на 19-та и почетокот на 20-та, колку што знам, од страна на ОТА,
А мислам дека веќе можеби целиот износ или барем дел од износот е платено за тоа. Пред очи на Спасовски ова му се случува ако прошло на влада. Спасовски нема дадено одобрение за набавката. За да биде целата се вика работа, не постапување по така. За да биде целата работа по индикативна е што само МВР има право да изврши контрола на дали а ова што го зборувам претходно со одобрението за набавка се прави така или не. До ден денеска, од тоа што го имам како информација, МВР нема направено контрола. Од пред неколку месеци имам барање официјално подпишено и пратено до МВР и до Спасовски. Дали има извршено контрола, пошто само тој е исклучиво надлежен за да изврши така контрола. Тој вика, веројатно не бидејќи немам ни согласност даено. Немам добиено одговор. На пратеничките прашања последни пред десетина дена пред една недела, се ми одговори, освен на тоа главно прашање, дали ме извршено контрола. Да повториме само уште еднаш. Извини на многуте подпрашања, но е многу пипала озбил на голема знам, тема. Непозната е за јавността, така да слободно прашуваме. Од каде знаеме дека ОТА ја има опремата? Значи има трак, било на влада, набавка е правена. ОТА не ја крие дека има опремата. Не, иако не сме... не, види, не имаме признание од претходниот директор на ОТА дека опремата е набавена. Кога почнавте вие да истражувате како комисија? Констатирано дека е набавена. ОТА признава дека има опрема што не смее да има. И информациите велат, немате признание за тоа, но дека се обратиле до оператори, некои од нив побарале од вас, ви алармирале. Тоа е констатирано на записник. Дека барем во еден оператор, мобилен, опремата е поставена. Во периодот кога се вршеше ова, зборувам за негде пролет, почеток на летото годинава, не беше само во тој момент ставено во продукција, односно беше во тест фаза. Добро. Мало се разбираме, утеха. Така? Да, се разбираме. Сега, најверојатно, мене не ми е страф од следното прашање, бидејќи... Нека не ти биде страф, ради тоа што членот 20 од Законот за класифицирани информации вели дека секоја класифицирана информација која што прикрива кривично дело, злоупотреба на службена позиција, функција и така натаму, по сила на закон се декласифицира. Што е возможно да прави опремата на ОТА? Софтверот или машини си, или не знам, што и да е тоа, што е веќе поставено во еден оператор. Барем еден оператор. А разумно да се предпоставува значи, дека и на друго следење место. На целокупниот интернет мобилен собраќај. Што значи тоа? Еве, пред тебе стои телефон и лаптоп, така. Целиот мобилен интернет, кој што го имаш ти у моментов на телефонот, може да биде предмет на надзор. Сите апликации... Апсолутно сите. Се што имаш. Што иде преку мобилен интернет на твојот телефон. Се. Комплет. Да е пострашно. И каде го крена најголемиот аларм во комисијата? Внимавај, во комисијата имам представници, речиси од сите политички структури. Добро. Нема тука ВМРО, СДС, едни за, други против. Кај што најмногу дигна ки сите. Е дека, низ тој уред медијацијски, добро, мине целокупниот интернет кој што влегува во Македонија. Пошто, нели, знаеме како функционира. Да. Но, тој мине, првен, низ уредот, па иде по натак. Така ОТА го поставила пред да влезе во операторот пластичното објаснување да. За нели да, да треба да објасниме како водовод. Како лице, водоводна цевка. Не главниот сум довод. Експерт за тие работи, но саатот на ОТА е на главниот довод. Океј, ајде така, кога водоводжиски. Кога на нас ни го објаснува за нели да разбереме добро. За што станува збор, експертите еве на овој начин ни го објаснува дека де факто целиот интернет кој што иде во државата, преку било кој, првен ќе се слева низ уредот, за полесно да може да се прати. А кога иде, значи што кога... Е, за... Што е најинтересно, кога... тука има уштено прекршување на законот. Зошто? Ради тоа што, кога ОТА прислушува врз основа на судска наредба, секој е исто по процедура, нека биде, еве, да го трнам на страна нелегалниот момент, има право да добие реплика на оригиналниот сигнал од операторот. А не да го зема на овој начин, тие имаат или ќе имаат пристап до оригиналната содржина. Што е недозволиво и е спротивно на закон.
Има причина зашто е тоа така. Може да манипулираат после со податоците. Нема бекап никаде. Така. Абсолютно. И ја имаат содржина, т.е. имаат пристап до содржината, што исто така е спротивно на закон. Покрај ова, во последниот период, она што се збореше веќе некое време во јавноста е дека уште во периодот на 2018-19 имаат набавено малициозен софтвер. Ако... Повторно за ОТА зборуваме? Да. Се ова плюс во понудата, значи не само да. Што го земаат директ интернетот, туку имаат и малициозен предпоставка е, наводно, дека имаат... барем од сведочењето кој што имавме прилика да го слушнеме, е дека тој софтвер... На вработениот малициозен... злота, ова го кажал човек во собрание. Да, постои снимка. И јас директно поставувам прашање за да потврдам дали се мисли на тоа добро. И добивам потврден одговор. Добро. Тоа е следното. Дека, уште пред ова за сега што зборувам, е набавен тој малициозен софтвер. Што значи тоа? Ако Сола може да има пристап до целата содржина на твојот телефон што иде преку интернет, дека доколку малициозниот софтвер го инфицира твојот мобилен уред, било кој уред, на било кого, добро. Има пристап до буквално се што ти имаш на тој телефон. Слики, конверзации, ноутс, све. Ужасно звучи. Шо е страшно. Страшно, да. Шо е страшно. За мене, уште пострашно беше шо ова не изгледа интересна тема во моментов за било која државата. Да, дури не ни се случи пак, па после, мислам, затоа и сакав да, и ти сакаш да разговараме. А ние немаме момент, односно механизам во моментов, како комисија, тоа да го провериме. Види, на крајот на денот, не е работа на комисијата за надзор. Комисијата за надзор го прави надзорот и доколку констатира, како што ние констатирате неправилности, обвинителство... да го трнам и сето ова што сега го збориме како, пошто го зборувам нормално како можност, дека може би и сум грешка, е, под колку да речеме ништо не постои, да, добро? Има сериозно прекршување во однос на самата набавка, пошто тука е инфлагранти. Значи, нема одобрение за набавката, набавката е, набавена има. За да биде целава работа уште пострашна и за да фрли еден огромен сомнеш дека станува збор за однапред осмислено сценарио за игра, е дека наводно во текот на летото, од кога ние веќе ги проќаме сите овие писма, известувања, ки што веќе сме при крај што се вика со нашата постапка како комисија, бидејќи нашето би завршило со тоа што ќе известиме јавен обвинител. Е следното. Дека, јавното обвинителство иницирало состанок со ОТА. За ги провери на одите? Наводно врз основа на ова што ние се обраќаме до нив. Добро. И се одржува таков состанок, кај што наводно пак ќе кажаме присутен и Јовевски, но е присутен и Спасовски. Каде што ОТА ги информира за се тоа, што прават, што набавили, што треба да прават. И оно што е најиндикативно целиот случај е дека јавното обвинителство, наместо да покрене истрага, бидејќи имаме нелегално набавена и противзаконски опрема, го советува, ја советува ОТА да си го обезбедат одобрението од МВР. Да си го обезбедат Постфестум. Одобрението? Да. Нешто што законот изричито го забранува и го дава у сосема поинаква насока и конотација. Има писмен трак за ова? Па може би не на овој начин на кој што сега ти го сообщува. Добро, добро. Но има. Разбирам. Фактички тоа е исто како обвинителот во случајот за набавката на Мерцедесот, да им порачал на обвинетите, ајде сега направите тендер постфестум. Да, и оке. И оке, никому ништо. Значи, обвинителството им вика, добро, не навлегува. Еве, уште една пикантерија, затоа што се консултирале со одредени правни експерти и правните експерти им кажале, дека, внимавај, одобрението кој што е од членот 2 од законот за следење на комуникации се однесува на правни субјекти кои што вршат набавка на таква опрема, ама ОТА била
државна институција, а не правен субјект. Ајде. Стварно. И ова доаѓа како информација од јавното обвинителство. Браво. И ти идеш во ситуација, не мора да си правник, да го препрочитуваш, да, верува, да замолиш колега да го препрочита и да го прашаш, абе, сериозно јас ова го разбирам кое што треба или не знам да прочитам што е напишано. Обвинителство замижува во, тоа, во набавка, не зборуваме за другите елементи, дали поставиле брана на влезо на интернет во Македонија. Тоа го тргам за момент на страна. Патем тој малициозен софтвер, дали е предатор, така јас овде имам некој... Има предатор, го има како се викаш овој другиот, значи многу такви софтвери. За тоа пишува израелски... Ако не се лажам, пред се користи за, меѓу другото и за повраток на информациите на... А на веќе избришани уреди, телефони, бидејќи компјутери, пишува медиумите, имаше и ИРЛ, имаше едно истражување дека предатор се правил во Скопје нелегално додека надлежните замиджувале. Април 2023 година. Така е, слушавме и за многу состаноци кои ги имали со странски разузнавачки служби, што само да напоменам. Точно, од Грција. Нигде во законот на ОТА не и се дава таква можност. ОТА е не разузнавачка агенција, не е безбедносна агенција. ОТА е медијацијска агенција, односно институција, која што на барање на овластен субјект во државата треба да овозможи пратење на комуникации согласно закон, согласно наредби, обвинители, суди и така натаму. Значи, нема ОТА никаква надлежност во однос на овие други работи. И симптоматичното е што има луѓе од ОТА да се среќаваат со представници на безбедносно-разузнавачки странски агенции. Чи не збориме, имале состанок со директор на АНАБА, директор на АРА, нема проблем. Така? Да. Фрла еден друг сомнеш се така тоа. Е. Дали така може е. Би некој работи за некои други интереси? На тема обвинителство. 19 јули 2023. Обвинителство вели дека не е надлежно да спроведува истрага за фирмата Cytrox, која се најде на американската црна листа. Многу ненадлежно се прогласува. Па очигледно обвинителството е надлежно само кога треба да врши истраги и сега, во корист на власт. Ама треба ли многу да цртаме сега Јануш за Любомир Јовевски, кој што е се уште кандидат на СДСМ за уставен судија? Да. Односно, зависи од нивната волја, желба и така натака, бидејќи очигледно има амбиција. Може некој со сила да го кандидираат за уставен судија? Тешко е малце, нели? Па... Како викаше Заев? Со сила на човек може да му дадеш, не може да му земеш или обратно? Во реалноста јас можам да пуштам во твое име кандидатура. Да, така? Да, но јас ќе се повлечам ако не сакам. И сега ова е кандидат на СДСМ и е шеф на обвинителството и пример, еве, само во овој конкретен случај не бил надлежен за истрага на фирмата Cytrox. Мислам дека фирма Cytrox... Вака барем тебе лично ќе те интересира. Ајде. И овој податок. Сведочењето, односно моментот на информирање кон мене и останатите членови на комисијата дека јавното обвинителство за организиран криминал не постапува по закони, не има она опрема, да кажам, за Вилма моја ли се нешто? Да. Ај, не е мој, остави ја. Сакам супер, вака, чисто како информација. Многу информации и тешко ми е да ги процесирам, искрен да бидам. Имам многу. Само се надевам дека луѓето кои што не гледаат, внимателно ја гледаат, јас се обидувам да повторувам работи за да се врежат во памет. До сега да сублимирам што слушнавме. Комисијата во која што си ти не може да си ја врши својата работа, бидејќи прво била оспорувана од Талат Џафери потребата од овозможување на нови работни места. Не. Тоа се, извини, нормално интересна вистината. Ајде. Тоа се експерти, да, кои што се ангажирани за потребите на комисијата. Не, да, збориме за редовно работење. Експерти. Збориме, Бог да не IT експерт во сферата на сајбер безбедноста. Абе, како што во влада има за 50.000 и бил советник за странски инвестиции, перо... Значи, збориме за ангажман Муртина на луѓе по потреба. Идеме во надзор на ОТА, го викаме Богдан, двајца треба да имаме такви, и кој да е другиот, и Трајко, идеме, таму они ни помагаат во однос тоа да ги проверат логовите, да го проверат системот, дали она што папиролошки ни се презентира и ни се кажува е така. И ќе испуштев, извини, уште една пикантерија.
Буџетот нота. Кога ќе речеш вака страф ме фаќа. Буџетот нота го одобруваме како комисија пред официјално да е прифатен. Добро. Во него немало ставка набавка на софтвер, сигурен сум. Иако на неколку состаноци и во ОТА, и во собрание, и на комисија, и на неформални, од мене, од повеќе членови на комисијата, пак ќе кажам без разлика на политичка припадност, сме ги прашувале, чисто како личен интерес на луѓе кои што сме зеле тоа да работиме. Можете ли ова да го правите, можете ли вака да слушате, можете ли да ова дојдете, бидејќи интересна тема, секогаш ни било негирано дека можат да имаат пристап до едни или до други податоци. А сега вработено ДОТА, јавно кажува... Второ, набавката беше скриена. Бидејќи и за ова разговаравме официјално на седниците, каде реагирале. Значи, зошто не е тука прикажана? Што е прикажана? Надградба на постоечкиот систем? Така стои? Или слично на тоа са? А системот е само за канал, значи, за комуникација? Тоа е драстично поразлично тоа систем за следење на мобилен сообраќај со надградба на постоечки систем. А уште еднаш да сублимирам досега, да направим еден пресек. Комисијата не може да си ја врши работата како што треба, бидејќи се уште ги нема експертите кои што се нужни. Така. Кога ќе одите вие во надзор, тоа да не е проформа како во она на Черчил ли беше, ако сакаш да заташкаш некоја работа, формирај работна група. Беше така. И вие одите таму, но може само да видите што ќе ви покажат, да слушнете што ќе ви кажат. И тоа е тоа. И тоа е тоа. Предходно проблемите, зошто немате експерти, биле затоа што не бил дефиниран законот, дали како да се ангажираат и колку пари да земат. Само го променивте тоа, така, така пред неколку месеци. Така, макар што јас не согласував со тоа и тогаш тврде дека може тоа да се направи, па, но никој не ќе да слуша. Тогаш можам јас во комисијата, но, дојдам и да, нели? Но се промени законот, но вие се уште ги немате. Точно. Тие експерти кои што може да влезат во ОТА и да видат дали таму има таков софтвер, така, или нема. Е, точно. Како што признаваат вработени нивни бивши дека има. Друго. Она агенција која што требаше, еве овде имаме од грчките медиуми информација за средба на шефот на грчката безбедносна служба НИС, Панајотис Контолеон и Зоран Ангеловски, кој што беше директор на ОТА, така, нели, за она што пред малку зборувавме. Информациите и од Свиркач, и од бивш вработен во оперативно-техничката агенција, говорат дека таа ги надминува своите овластувања и дека минимум во еден оператор е инсталиран софтвер кој што не смее да биде инсталиран. Уред, се извинувам. Кој што не смее да биде инсталиран. Смееме да го кажем операторот или не? Јас немам проблем да го кажам. Сметам дека... Бидејќи станува збор за приватна компанија, okay, на која што може би и наштетил, не би сакал да нека, во моментов. Добро, треба да дадат одговор надлежните. Се согласувам, јас може би и другиот има, ние не знаеме, па се... Последните информации беа дека не веќе имаме, колку имаме, 4-5 оператори? Да, точно, да. Мобилни. Да. 4 сигурно, да. За во еден беше, барем до оној момент каде што јас имав информации. Но, разумно да се предпостави дека тоа би сакале или веќе се во процедура да го постават на секаде. Иако не смеат. Да, во процедура. Тој до вас се обрати... Опред неколку месеци. До вас се обрати оператор, алармирајки што сака ОТА да направи, вие реагирате... Сметајки дека тоа е спротивно на закон и барајки од нас мислење дали се согласуваме со нивното дека е спротивно закон или да продолжат. Вие алармирате, бидејќи не може да дадете мислење дали е или не е. Ние првен ги проверуваме сите фактичката ситуација. Проверувате со МВР, проверувате со јавно обвинителство. Со ОТА, со буквално, со експерти, накрај, со оператори. Заклучувате дека таква опрема постои. Значи, заклучувате дека таква опрема постои, дека прошла е набавена... Прошла на влада без согласност од МВР. Така е. Набавката била скриена. Така е. Обвинителство се иззема, односно по констатација на сето ова. Обвинителство не гони. Така е. Обвинителство на место да гони, првен не игнорира и не ни одговара. Кога ни одговара на начин кој што не знам како да кажам, ни не студент, средношколец во средно правно не би ти одговорил.
и дополнително им вика нота, ај средете си, обезбедете си одобрение, пошто го немате до сега, наместо да отвори истрага и ако има потреба и се докаже ова сето што го зборувам во истрагата како такво, а сметам дека би се докажало ако има истрага да апси. Значи, имаме софтвер што не смее да го имаме, не ние. За ота зборувам во системот. Државата. Постојат апарати што не смее да видат таму каде што се злоупотребени, набавката не е спроведена во ред, обвинителство никако не реагира и најстрашното е, ама ајде ке се обидеме тоа да го објасниме. И јавноста не реагира, бидејќи веројатно луѓето си викаат дај бар за ваква работа, ние валјда дека некој ќе дозволи повторно да се повтори. Меѓутоа, ако не учиме од грешките и ако не реагираме на време, ако не правиме притисок или не, вие може едно што е нареден чекор да се само запалите во комисијата, бидејќи сте игнорирани од сите. Јас како председател на комисијата чувствував одредена одговорност во овие неколку месеци, бидејќи морав да го чувам ова како информација и да не го споделам со јавноста. Во оној момент, па и еве сега кога го разговара, јас, согласно законот, сум направил се што сум можел да направам. Сум проверил, проверката ми ги потврдила сомнежите, за тие сомнежи сум информирал јавност, сум информирал председател на собрание, сум информирал јавно обвинителство. Кютеле, сум информирал во детали или во најголем дел, да кажаме, во детали јавноста, за тоа што се случува. Јас навистина не знам што повеќе од позиција на пратеник на опозицијата и председател на комисијата за надзор на следење на комуникациите би можел да направи. Не знам, веројатно да им кажеш одговорница на тие кои што кјутат од власта, дека сите може да ги слушаат. И веројатно ги слушаат, или може би се уценувани со прислушувани разговори. Богдан, го знаат тоа. Значи, во комисијата има барем двајца, тројца пратеници, кои што се присутни на секоја седница на комисијата, кои што доаѓаат од редовите на... Добро, што да правиме? Каде... Значи, нешто мора да се направи. Окей, се направи, по промена на власта ми е што, јасно. Што да, што да едноставно да алармираме, да ги потикнеме луѓето да бараат одговори. Види, патем да не заборавам. Жешки од Костен Моментов е во јавното обвинителство. Таму само имаме... Кајниф. Пази, види, ние да заборавиме разберем. Она опрема која што треба да е Кајниф, а не е Кајниф. Тоа беше најсимптоматично... Несимптоматична работа. Значи, опрема што треба да е таму каде што е, не е. Друга опрема што не смее да е квота, е вот. Единствен што може да води истрага и да утвари дали нешто е по закон или не е, да поведе обвинение или не е јавното обвинителство. Јас или собранието во било кој надзор што го прави на било што, не мора да е за ова, се што ќе констатира, треба да го информира обвинителството. Кого да информираме и што да превземеме? Која ви игнорира? Кога обвинителството е тоа што го прекршува законот. Точно. И значи една парадоксална ситуација. Еве, пред неколку дена бевме во посета на Словенија, словенечкиот парламент, каде што баш беше наменски во организација на ДИКАВ да се сретнеме со колегите од нивните комисии. ДИКАВ е Женевскиот центар за безбедност, со кој што работиме и ни помага во целата оваа работа, но средби со тамошните членови на пандан на нашите... Како е во Словенија организиран системот? Значи, и го збориме ова. Им кажувате што се случува кај нас? Да. Добро. Едноставно споделувам информации како е таму, како е кај нас. Јас велам така, се случува ова и ова. Ради ситуација не информираме јавност, класифицираност, да не се дига паника и слично. Што викам вие би направили ако сте игнорирани? Вика, па не знам, би допроверил, не би трсол да разговарам веднаш по медиуми со новинари, сепак да се зити на дорекам. Тоа го се направивме. Тоа го направивме. Па вика, не знам, вајда би информирал јавно обвинителство. И тоа го направивме. И нема ништо, викам, вака и вака добивам одговор. Па не знам, брат. Код нас не иде то така. Ау. Ау. Така да... Така да, вака како што ми ги објасни нештата, звучат многу полошо него најгрдата замислена слика за она
предходното време, кога некој можел да ве... Во една ситуација мислам дека напоменав дека она, ако ова сето се покаже како точно, она што се случуваше 15-16-та... Мало дете. Бебе. Неродено дете. Во суштина. Пошто видите, реакциите, тотално оправдане, не се разберем погрешно. Тотално на место за тоа што се случуваше. За 5, 10, 20 илјади, мислам дека ни во еден момент од никога не се зборуваше за 20 илјади, повеќе од 20 илјади луѓе во тој, 5, 6, мислам, во тој момент. Значи, овде не збориме за 5, 10, 20 илјади луѓе. Овде збориме за пристап до сите. Имаме капацитет, значи, тој таа машина има таков... Имате два телефона, три телефона, а не знам, лаптоп со сим картичка. Све. Не за 5, 10, 20. За се. Не знам, колку има мобилни корисници во држава, ако има 1 милион, 1 милион. Немам зборови. Иначе, само не сакам, чисто за личност да бидам конзистентен. Јас немам дилема. Немам дилема. Дали сериозна држава во свет, иако ние нели се стремиме сериозна држава, дали треба или не треба да поседува опрема? Треба се разбира. Апсолутно стојам на тоа. Но, на начин, од набавка до користење онака како што е предвидено согласно закон. Од надзор, да, предвидено согласно закон. Надзор со се. Јануш, ако кабелот за струја нема изолација, ќе ја запали куќата, ќе умреме сите. Од друга страна, бидејќи има изолација и е тој електричен систем организиран како што е, постои телевизија, светла и така натака. Значи, дали треба да има една држава заштитен механизам? Треба. Дали државата го користела ненаменски? Го користела. Секој доеме до третиот дел што ме интересира од муабетот. Некој од државата, не викам државата, зборувам за прислушувањето претходно. Дали денес тој систем, не сакам да злоупотребувам, ама од мака, значи ми е мака, што сигурно слушаат глупости од политички цели, дали тој систем спречи убиство на дете? Не. Хипотетички би можел ли, нели, ако е толку мокен, и ако ти имаш, не е убиецот, градинарот од, не знам, Обштина Зелениково. И сега, најнакрај, ако ова не беше доволно, а сметам дека е тема која што пред се експертите треба да ја зборуваат. И овде не смее да има ни партиска боја, ни ништо. Овде едноставно ние како да имаме навистина паралелен систем во системот. Како да имаме одредена структура која што е, може би, па така и дојдоа на власт, некој од тие луѓе, може би, тоа име модус операнди, да поседуваат што е можно повеќе компромати, за што е можно повеќе луѓе и по тој начин да си го остваруваат личниот интерес. За мене тоа, тие луѓе не се ништо повеќе од воајери. Не, криминалци се, не се воајери. Извини, криминалци се. Океј. Криминалци се, бидејќи тоа се завршува со злоупотреба. Но во таа насока, бидејќи нема друга поента, да имаш пристап до нечи приватен живот во секој момент. Ке повторам, може би бидејќи така дојдоа на власт, смета дека тоа може да ги одржи или во иднина да ги донесе на власт. Ако има основано сумнение дека Јануш, Богдан, Трајко, Петко, небитно, Агим, кој да е, врши кривично дело, да. Стави го на проблем. Машина и води, ако се разбира. Било кој е осомничен за тероризам, противуставно действување, нарушување на јавната, што ти на државната, не си бил и на ПИМ? Јас не сум бил на ПИМ мерки. Мојот од мие. Значи, сите мерки, нека се, сите мерки нека се користат. Значи, сите. У процедура по закон. Да, се согласувам. Но, димаш ти, еве, и ова што го збориме за следењето на интернетот. Значи, прво, и да се прави, не смее да се прави со инсталација на медијацијски уреди во оператори. Прво. Второ. Ако се добива податок, треба да се добие копија, а не метадата оригинална, а не што може да ја манипулираш. И на крај на дел треба да има основ и податоци. Судска одлука тоа за тоа. Треба да се чува бекап. Значи, мора да има процедура
во која што ќе се знае само кој, кога, со двојно... Зошто беше поентата на постојање нота? За да не може еден да уштека. Да има еден што ќе го побара, другиот ќе го одобри, преку автентификацијски кодови да се спојат и да мора да се поклопат, значи двојна автентификација на некој начин, за да се прави тоа. А не еден да има пристап до се. Што треба уште пет агенции да направим измеѓу? Нека ни е Господ на помош. Навистина, јас немам дилема, немам грам сомнеш, за жал, дека ова е вистина и да, освен да чекаш прилика да се променат политички условите, односно, очигледно Јовески ништо нема преземе, очигледно и Спасовски нема ништо да преземе. Ете, има нова директорка сега избрана на ОТА, незина е одговорноста да ги истражи овие наоди, да види што се случува таму, и ако има фаул плей, и ако е тоа агенција кај што таа е избрана да директорува, да каже, извинете, ние ова не смее да го имаме, се направила грешка, повреда, злоупотреба, како сака нека формулира, и да изреагира. Ова е повеќе до неја, реално. Тоа се и очекувањата. Тоа се и очекувањето, дека се што е нелегално, значи нема да се проба да се забошоти и скрие, туку напротив, дека ќе се овозможи прво да излезе, да го види светлото и да се побара од надлежните институции, да се постапува и да се расчисти. Да не, сега да не развивам филмови, но преку интернет оди и комуникацијата со банките. Е, сега, не знам, веројатно е таа инкриптирана во одредени апликации и софтвери, но ако постои начин како на угасен телефон да ти влезе во телефон човек, не знам, може би нечиви бизниси се под рекет или под ризик, затоа што се дознаваат деловни тајни. Види, во разговор со пријател кој што ги разбира, да кажам, е експерт во овие работи, вели, доколку сака некој кој што е поседувал премата да дојде до одреден податок или да направи одредена злоупотреба, нема начин на кој што можеш да го спречиш. Вели, дури и непратена текстуална порака, непратена, не зборам само за SMS порака, зборам и за сите останати апликации кои што сите ние една или друга ги користиме, може да ти ја прочита или да дојде до содржината. За тоа да не се случува... Бориме за непратена порака. У смисол, сум ти изнервирал, изимаш у момент, да. Ми пишуеш... Без оглед, или си запишувам подсетник... Ете така, некоја порака, но ја препрочитуеш пред да ми ја пратиш. И таа. И за тоа да не се случува, да повториме, постои тој смислен механизам, кој како сме, што смее да поседува и како мора да го користи тоа. Бидејќи тој не би можел да дојде до твојата непратена порака ако го нема софтверов кој што нелегално го набавил, кој што никој не може да го надледува, бидејќи не би даваат луѓе и никој не спроведува. Најголемата дилема кога се тоа почне и што постоеше кај нас во однос тоа дали на вистина постои ова што сега го зборуваме, не беше баш тоа. Никој од нас на било кој разговор не кажал дека не треба да се поседуваат овие алатки. Сериозна држава, како кажав претходно, ги има и треба да ги има, ако сака да гарантира безбедноста на граѓаните. Именно. Е сега, ако е така, зошто не се спроведе легална набавка, кај што ќе се обезбедат сите предуслови, што имаме, да. Одобренија со техничка спецификација до тој што треба да ја одобри, да ја одобри, да се знае дали таа треба да биде во АНАБА, дали треба да биде во ОТА, дали треба да биде во БЈБА, едноставно да се направи така како што треба. Или самата ОТА беше еден обид за транспарентност зошто, во наводници. Зошто ова се на прави на овој начин? Фрла несериозен, огромен, јасно име на сомнеш за да се злоупотреба. Сигурно. Ако така се прави тајно е за да се злоупотреби. Така да, тука тоа беше нешто што онака беше црвено светло за нас за да продолжиме да видиме што се случува. А се тоа различно од овие случаи со Predator, со Intellexa, со... Да, тоа е сосема друго е тоа. Сосема друго е тоа. Тоа е за производство на софтвер во Македонија, мешовита компанија, нели, израелско,
македонска. Не сум директно. Нелегална продажба во Грција, тоа беа го знам случајот од медиумите, претставувам како и ти, а не сум директно вклучен, а она што се случуваше во однос на Предатори, на како беше другиот софтвер, тоа беше под надлежност ингеренција на другата комисија која што води колегата Пренджов, агенцијата за надзор над работата на АНБ и агенцијата разузнавање. Да, разговаравме со Пренджов и со Бране Петрушевски тука. Во Грција ова беше наречено поврзано со Предатор, грчки Вотергейт. Оно што е НЗС на двата случаи е што според пишувањата на медиумите, представници на нашата влада, да не речам Ковачевски и Спасовски, знаеле за работите што се... И што едно лице се поврзува и во едниот и во другиот случај, што да? Е беше директор нота. Аха, да, точно така, поранешниот директор нота. Е сега при крај од овај дел на разговорот, ги спомна преска жолтите комбини, ама некако не се веќе смешни, односно, не биле жолти, биле сребрени, но постојат и така натака, и така натака. Може ли вие да направите проверка кај оператори, дали некој се закачил на нивната мрежа, сега ги, нели, го повторувам само изложуваното тогаш, нели, Груевски како премиер објаснуваше дека се забележани приклучоци. Дали покрај тоа што самата држава сака да си ги шпионира своите граѓани нелегално, со софтвер набавен на нелегален начин и никој ништо не прави околу тоа, освен вашите обиди кои што завршуваат попусто на крај, дали странските разузнувачки служби, дали сме мета на нив, имате ли некои сознанија во однос на тоа? Може ли да се случи повторно некоја таква операција како таа од 2015, кога друга држава за други цели, без оглед дали е тоа Америка, Русија, Кина, Индија, не знам, Марсовци, ќе дојдат, ќе си снимаат се што им треба, после ќе оценуваат и ќе спроведуваат свои политички надлежен цели. Надлежен за операторите во овој сегмент да врши надзор е токму ота. Де факто, и де јуре да кажам, и ние како комисија ако можеме да направиме одреден надзор, но чуму тој надзор, ако јас немам технички експерти. Така? Да, така е. Точно. Каков надзор дидам во каде, во Телеком, во АЕДЕН, а, во не знам кој, нешто? Да ми ги покаже како се вика сервер, собите и системите? Ако ОТА открие нешто, каква е процедурата после тоа? Например, еве, ОТА прави надзор, да предпоставиме дека би сакала, иако ние утврдивме друго, дека сака контрола. Дека прават. Затоа што, ова зашто го знам, затоа што ми се должни извештаите од спроведените надзори, препораките кои што ги даваат или без разлика тоа што ќе констатираат, ги доставуваат до комисијата. И да предпоставам до сега не забележали дека никој... Не, во овој дел не, макар што има одредени забелешки препораки во однос на тоа што треба да направат операторите, не знам кои протоколи да ги воведат и слично. Тоа се прави, но во овој сегмент не. И види. Постојат ли жолти комбини? Не мора било кој од странство и од дома. Добро. Може ли оваа компанија што направила приватен софтвер во Скопје, од една позната скопска фамилија, што се занимава со друг агрикултурен бизнис, може ли да ме прислушкуваат мене? Може. Бидејќи тој софтвер не е набран. Не мора да биде тоа преку мобилен оператор. Туку? Преку било што друго. Може да те инфицира директно телефона. Може да те слуша со насочувач. Може со, како се викаш, уредов што имитира базна станица. Кој би треба, да, што клонира базна станица. Така е. И кој би требало мене да ме заштити во тој случај? Државата? Да, ама која институција? Која институција? Или повеќе збира, окей, МВР. Пред се АНБ. АНБ е бирото за земна безбедност. Зависи која е целта на. Имаш ли доверба во АНБ? Не. Зошто? Директорот пред месец дена, пред два месеци, извини, направи сообраќајка у Хрватска. Добро. Кај Неум, мислам, со амбулантно возило. И доколку не го поставивме тоа копротеничко прашање до Ковачевски, немаше воопшто никој да знае во држава. На секој му се случува да направи сообраќајка, не го спорам тој момент. Не добивме одговор. Директорот бил таму службено или приватно? Зошто користел возило од Созара? Тие возила на Созара, буквално секој службеник било кај да работи, ги бара и ги користи. Крај крајва, ако бил службено, не... Колко е тоа безбедно, може да се каже, директор било, на разузнавачка агенција диде со возило кое што го користат илјадници или стотици лица во текот една година. Зошто се обидуваат да го скријат тоа од јавност?
или да преведам сега. Моментот ми е... Ако човекот злоупотребува... Не можам да му верувам на човек кој што рководи со таква институција, а кој што се обидува да злоупотреби... Како еден пример, ова ќе осватам само, да, те разбирам. Значи, во суштина, не чинат нештата, не чинат работиве по-охридски да се изразам. Јас во овај дел можам само да апелирам до јавноста да се разбуди и да сите, дека Јовевски ќе го мрднеме нешто и ќе го потресиме сега, не. Ова се улежани луѓе, кои што може да се размрдат на два начина, од кои што јас го преферирам и повикувам и замолувам и единствено се застапувам за демократскиот. Но после тоа... за морковот? За морковот, да. За морковот, јас сум, да. Само за морковот. То се сепак зајковци, тие сакаат моркови, нели? Само за морковот, на најдемократски, убав, фин начин. Бидејќи, ако ова сакаме да го игнорираме, бидејќи е тешко пак да се подсекеш на тие процеси, на агонијата низ која државата минуваше, треба да сватиме дека државата се уште минува во постефектите на таа агонија. Се уште минува. Не дека јас тврдам дека требало ВМРО 100 години да е на власт, не. Во млада демократија здраво е да има честа промена на власта од познати причини. Меѓутоа, начинот на сета таа операција беше... Да не забораваме само една работа. Значи, ова не е нити втор пат, нити трет пат. Од 1991 наваки, ние на неколку години имаме вакви скандали. И во повеќе од 30 години, ние не најдовме начин како држава да направиме вистинска реформа на безбедносно разузнавачкиот сектор. Еве, повторно ќе се навратам, сега ми е најтазе примерите од Словенија. Колку и да функционираат подобро од нас, колку и да системот им е поставен подобро од нас, пак им се случува да имаат орден скандал. Нормално, не од овакви размери. Чекай, како Меркел ја слуша како кај и нас, но ја зело врекон Словенија како најтазе. Иначе, па пред некој година имавме сериозен скандал во Данска, која е, нели, една од најдемократските со механизми за чек енд баланс, со све и свашта. Добро, да, ќе се согласам дека постојат во човековата природа на одредена група на луѓе, постои тој воајеризм, не, воајеризмот постои во секој од нас, но не контроли, сериозно, да, но искомбиниран со други карактеристики на личноста, да, и ако тие лица се најдат на специфични позиции, тоа да направи земјотрес во целото. Кажи отворено, тоа се изфрустрирани луѓе кои што мислат дека со поседување на такви информации ќе го поседуваат и апсолутно, и да. Човек. Затоа најдоброто е, иако и тоа не е стално гаранција, како се вика, оно што не лажи не треба да памти ништо. И комотно си го користиш телефонот. Јас често на шала знам да ги поздравам експлицитно сите кои што во моментов. Па мислам дека најголем дел веќе од луѓето тоа го прави. Можеби не слуша, да, но генерално голем предизвик е, ние, нели, секогаш има криминал, но целта е да се намалува криминалот и тој по можност да не биде под закрила на државата и платен со наши пари, бидејќи тие не го купиле софтверот со кој што би не шпионирале со собствени средства, така да се разбереме. Купиле од нашите даноци. Да, и плата земаат од, да. Океј, во овој дел многу благодарам на искреноста, бидејќи се што сега го кажуваш тука ќе ти остане како обврска еднаш после изборите на 8 мај, сега финално веќе може да кажеме 4-ти со 8. Тоаш ќе има и нов шеф на државата, без оглед Стево дали се премислува или не се премислува. Шефот на државата е важен бидејќи тој го назначува директорот на Агенцијата за национална безбедност, разузнавање. За разузнавање, да, агенцијата е дел од безбедносните структури и ќе има многу што да се прави. Дотогаш продолжете со комисијата што е возможно и колку што е возможно. Па види, најмногу можеме да продолжиме до крајот на февруар, бидејќи по динамиката на стварите, крајот на февруар, негде 27-28, треба да се распушти собранието. Би било многу добро доколку се одважат и колегите од сите политички партии, кои што се во таа
комисија заеднички да истапите со еден аларм до целото општество. Ова е поголемо од секоја една партија, ова е поголемо од секоја едно друго разделување кое што ние може да го смислиме меѓу нас, бидејќи бројот на човекови права што се нарушуваат со ова што ми го кажа, зашто имате факти и докази и признанија, е огромен и мора да има одговорност за ова и да се осигураме дека лица кои што биле предмет на обработка незаконска, треба внимаваме и кого бираме на јавна функција утреден. Да, апсолутно. Нели мора некако ветинг да се смисли, некоја проверка да се направи, да се влезе во тие податоци, да се види може или не може некој да биде оценуван за нешто. Многу е комплексна. Многу е. Темата. Ајде една полесна за крај. Која? Па нуклеарна физика сакав да поразговараме. Изборите 8 мај дефинитивно првиот круг на председателските 24 април. Тоа не е лесната тема. Ке се опуштите, сакаш да кажеш сега? Не, апсолутно дека нема да има. Зошто празници идат, може да се одморим. Па не, добро не, сега. Па се веќе шегувам, долги шегувам, години сме Богдан опозиција, така да одморени сме. Батериите се наполнети. Од сега треба да се спремате за идната опозиција, која што е тренирана да биде во опозиција и... Веде, зашто кажав најлесниот дел за мовет, бидејќи ситуацијата е повеќе од јасна и, еве, и да би можеле да зборуваме за изненадување, би избореле за изнедување од типот дали ВМРО би освоил, би можел да освои 60 или би останал, не знам, на 55, а дали СДС ќе биде над 30 или под 30. Разбирам. Значи, за, у тој сегмент на изненадување можеме да збориме. Што не ја менува крајната слика на тоа кој ќе биде победник и кој губитник на изборите. И, за крај, за опозицијата на опозицијата, вака често те споменуваат, за Девица зборувам, често те споменуваат врт за врт, то по велешка линија нешто да не ти е замерен. Ако... Стварно ли бил член на ВМРО на времето? Да, бил. И на Народна и на ДПМН? На ВМРО ДПМН бил дефинитивно член. А за Народна не знам. А за Народна искрено не знам. Но не бил само на ВМРО ДПМН член, после беше со СДС, па... Стварно? Доби и широката. Може би не бил официјално член, но да не забораваме дека, мислам дека како беше Бучковски премиер, а им држеше говори се повеќе сегде во јавноста со него, така натаму. Не мислам тотално небитно, но не чисто нешто мене лично ми интересира, не е за јавноста. Како се вика, едноставно не вредат внимание после све што направи, особено ова последни визрежирани циркузијаните во собрание. Имавме прилика у многу ситуации претходно, каде што и само за вербално недоразбирање ни биле упатувани закани за обезбедување. На Владко, ако не се лажам, им вика, а обезбедување... Реакцијата, јас и ти сега овде да седиме, јас да почнам да фрлам контемет и го кршам лаптопот, фрлам телефонот и... Се и да те удирам со харти, а ти да седиш и да ми се смееш, да е ненормална човечка реакција. У најмала рака ќе станеш и ќе се обидеш, ако не повеќе, ме смириш, ако не, да се конфронтираш. Да. Се разбира. Така да, јас не сум по конфронтација. Таките циркузијади... Види, се е тоа дел од процесите, обштеството ќе си ги искуси, односно, како викаат, секоја земја добива председател како што заслужува. Демократијата тоа го подразбира да 50% плюс 1 имаат право да одлучат што сите 100%. Да, така имаат право да одлучат што сите 100% ќе прават. Кога се парламентарни избори во прашање, работата е малку поразлична, но на крај на денот, што ќе се случи, ќе се случи. Македонија ќе има прилика повторно да се соочи со својот избор или неизбор. Зборувам сега за меѓу нијансите тука. Секој ќе има прилика да се соочи со собствената свест, совест, рацио и да си донесе одлука, на крај сите, и јас ќе трпам за други, и други ќе трпат
од мојата одлука, тоа е тоа, ќе растеме, ќе зрееме како општество, под услов ако во овие работи што ги зборувавме вечерва бидат третирани и санкционирани. Како едни од клучните, да бидеме реални. На крајот на денот, изборот е на секој еден од нас. Јас не ја прифаќам девизата и често сум се наоѓал така речено во кавги со луѓе кои ќе ми кажат, абе од мене кој да зависи, да, од секој еден зависи. Абсолютно, да. И од лани особено, пред кога беа пред повеќе од пола година, 7-8 месеци, изборите во Турција, буквално со секој еден кој што сум се сретнал, така е. Му го кажувам искусството кој што имав милиони таму прилика да го видам. Бидејќи, нели, често пати слушаме, извинете, беше како... кога беа изборите таму? Да, бев и првиот и во вториот. Ага. Првиот преко ОПСЕ наблюдувавме во Анкара, вториот пат на надворот на денешна тема. Добро. Во Истанбул. И колку и да некој каже, не знам, да обвини, недемократски принципи, тирани и така натаму и така. Јас, она, барем за денот и неколку дена претходно пред избори, да го видам, јас не сум го видел никаде во, никаде во свет. Во однос, зборам пред се на однесувањето на луѓето и оној степенот на демократија, каде што секој еден е битен. Пази, збориме за држава со 80 милиони луѓе. Па и резултатот докажа дека секој еден е битен. 90% излегуваат да гласаат. Не се законски обврзани? Не се обврзани. Значи, гласањето им трае од 9 сабајле до 5 попладне. Не е ни од 7 до 7, кока и нас. И 90% одат и гласа. Неверојатно. Значи, седиме со пријатели турци, разговараме и каде што нормално повеќе е на зезање, кој кого, нели, они си кажуваат, поддржува, и тука као се зезаме, ја не смеам да заземам страна, пошто сум ден како наблюдувач, и они се расправаат меѓу себе дека секој еден е битен. И јас првично се обидувам да разберам за што збориме. Збориме за еден 80 милиони. Накрај резултатот потврди дека секој еден е битен. Така да, додека ние не успееме да дојдеме на некое слично ниво, еве, исто во Полска, значи, ги третираа последниве избори како најважни избори од Втора светска војна па навам. Значи, со ненормална култура и доверба кон гласањето. Значи, добро кажа. Овде зема лифтче, у просторијата позади иде да го заокружи и да го стави. Кај нас тоа да се случи? Не бугарски воз. Добро кажа. Цела композиција ќе направи. Доверба кон гласањето, односно треба да имаш доверба кон процесот, бидејќи тоа е симбол на твојата слобода да бираш. Луѓето кај нас викаат, не одам на гласање, разочаран сум од сите, немам доверба во политиката, ворете, но ако ти не гласаш, некој друг ќе одбере за тебе. Така ако ти, и ако ти немаш критички став кон случувањата, поради резигнација, разочараност, депримираност, гадна узвод, некој друг ќе одбере за тебе и друг ќе ти продолжи да ти ја дефинира реалноста која што тебе не ти се допаѓа и од која што ти се обидуваш да се изолираш, ете, меѓу другото и покрај тој чин нема додам така на гласа. На крај на денот оди и поништи, а најдобро е оди и избери нешто. Ако не ти се допаѓа тоа нешто на крај, побарај одговорност, прозивај, обвинувај, но учествувај во процесот. За жал, ние како општество се повеќе сакаме, то сме го имали од секогаш, само да критикуваме и секогаш да ноѓаме мани, но секогаш сме одбирале да ја одбегнеме одговорноста. Е, сега, ја ли, па и некој друг. Чеки. Ако сакаш... Кој ако не ние? Критикуваш, не ти свија тоа што оправам. Дојди направи го по-добро. Така е, точно. Точно. Сличен или одбери си некој друг што ќе го направи по-добро. Баш сега многу брзо деновиве, нема да именувам, со член на владеачкото мнозинство. Абе, не е убава владава како изгледа. Ке викам, тоа е личен... И мене не ми се свија стилот, ама у секој случај е боле отпред... За естетика зборува? Да, за, аха, викам, боле отпред 10 години. Требаше па така направи. Викам, не разбирам вака. 8 години сте на власт. Шо не направивте поине како овака не е убава? Какво или претходно бевте исто 20 години на власт. Шо не ја направивте? Е, дое, некој ја направил така кошо. Јамиш, тие оградата ја тргна, значи, веќе ја... Како изгледа, дали сакаш барок, или тоа е лична перцепција. И јас не сакам. И да, и мене не ми се допаѓа. Али дека е боли, е пофункционално од тоа претходно што беше, е. И тоа никој не може да го спори. А за изглед, окей, ама еве, имавте прилика.
Не сте 3 години на власт, 8 години са на власт. Еве што направивте? Ништо не направивте. Ништо е еден објект немаше ќе е од времето на СДС направен. Напротив, за жал, имаше една одлична серија на репортажи тука Александар Видиновски од канал 5. Морам да го пофалам за не од Скопје 2014, туку за оние другите објекти изградени предходно со чија што естетика и јас се согласувам, но и нели власта се согласува како ти изгледаат денес. Универзитетска библиотека Свети Климент Охридски, тоа лимови едни висат одгоре може да паднат да отепаат човек. Институт за национална историја, Институт за македонски јазик Крсте Петков Мисирков. Значи најмногу под удар сега во овој период делуваат, во нивната околина има фецес, кондоми, ѓубре и така натака и така натака. Тоа зборува зборува за сите нас, но сите тоа имаме прилика, нели го зборуваме да го критикуваме и да бараме одговорност, да бараме промена и новиот што ќе дојде да се грижи подобро. Ако не, друг нов ќе бараме, па друг нов, па друг нов, галиба еден ден ќе се научиме меѓу другото и да не ги повторуваме грешките со безбедносните служби. Игор Јанишев, ти благодарам на отвореноста и искреноста. Се надевам дека ова малку од малку ќе придонесе нашиот вечерашен разговор да ги информираме луѓето за овие страшни работи кои што се случуваат. Те молам, пушти се и по други телевизии, ако имаш прилика, ова мора сите да го дознаат. Нема вечерва сите, јас со тенџерето, а затропам да дојдат сите на Алфа. Ние правиме се што можеме. 400.000 луѓе ќе гледаат, ама треба милион и пол да гледаат. Не сум одбил буквално никаде да... Разбирам, да сигурно ќе разбудиме до толку интерес. До толку има интерес, се надам дека ќе имам прилика, па ако треба и со повеќе информации, доколку нешто вечерва испуштив да споделам со јавноста. Благодарам на приликата да го споделам ова со целокупната јавност, со нели целата сензитивност на се она што имаме прилика да го зборуваме вечерва и се надевам дека барем на еден ќе онака му кликне нешто дека треба да се преземе во однос на се ова кажано, ако не во спротивно ќе имаме прилика за неколку месеци од сега да го видиме светлото на денот. Уште еднаш, фала ти, Игор. Благодарам. И благодарам и вас што останавте со нас до самиот крај. Жал ми е за сите лоши работи што ги слушнавте, жал ми е и за мене што јас ги слушнам. Меѓутоа, иако се некои разговори муабет и тешки, непријатни, мачни, тоа не значи дека треба да ги игнорираме и да ги пикаме под тепих, напротив, мора да зборуваме за нив, за да се соочиме со нив и да направиме да биде подобро за сите. До следното гледање петок по 22:30. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте и излекувајте собствени заклучоци, но не ако сте припадник на безбедносните агенции, тогаш не гледајте, не слушајте без дозвола од судија и барање на истражни органи. До следното гледање, добра ноќ Македонио, главата горе.